on smoka. Dobrý večer, dobrý večer národe. Dobrý večer, Zoki. Dobrý večer, kako ste? Zoki, čau, Zoki. Kako ste, pišete u komentar, dali ste ni dobri. Ние одлучивме ова издание да биде малку поинакво од другите. Многу жалби имавме во пораки со Зоки дека на интервјуата последно време не сме ви обраќале толку многу внимание, па одлучивме ова да го направиме за вас, да си правиме муабет со вас, да ви обрнеме максимално внимание, да си правиме муабет на разни теми и Зоки конечно да признае дека е тетка. Зоки, чао, Зоки. Ке се бранам со молчење. Како тоже за фирот. Ајде, пишете сите да ве поздравиме. Да ги поздравиме, може срцка? Може. Ајде, сите што сакат да бидат поздравени, нека пишат таму чат, некој таму збор. И некоја интересна тема, ние ќе ви обратиме внимание, ќе се обидеме да ви одговориме и да бидеме културни. Стива, не можна да те најдам на YouTube. Како не можна да најдам? Клошар, да најди се. Па еве сум, клошару. Ама чеке, еве се. Калошар. Што убави ме. Голем поздрав до DJ Мац, кој што... Та, тетка више, аман, дрка на нас. DJ Мац е со нас постојано. Голема благодарност што ни го чува с чатичичот. Поздрав до Дими Мицевски, до Хаг, Лати Фасани. Зато што ти ќе поздрешам? Цела Македонија. Уздуши по обраку ме знае. Зоки, колку ти се промени животот со овој наш подкаст? Ау, животот денеска ми е селебрит у пичку мата. Трча деца по мене од 15 години, будалетини, а ја позирам. Не возбудам се стикат со тебе? Да. Много тоа ме е смешно, а тоа сум го поминал на времето, сега пак ме бракаш у младоста. Трча ти вика, Зоки, како бе Стефан Лазарово живо? Викам, теткичка! Зоки, какви смоки јадеш у живота? Еве ги. Сакаш мали или големи смоки? Ова, глете. Ап! Дај шишето. Стефан, почни ги теми, треба да тераш да пушам шишиња. Будалетина. Значи, вака, ја и Зоки се договоривме, т.е. не се договоривме. Леле, види ова. Што правеше Зоки со Агнеса Прескова Гевгелија? Шоугел. У, знаат, знаат, значи. Ете. Чекай сега, само секунда, дечки. Не съм бил я, не съм со кој била, не знам. Како јас да пишам, сакам нешто да пишам. Ти знаеш ли да пишеш? Мац, ако знаеш да напишеш во чат, а да стои цело време тоа горе, те молам направи го. На 500 лайкови, на 500 лайкови на овој стрим, ти да ни покажеш како се пуши шиша. Дали може? А ти на иле да се пите чаша у гъс. Може. Може. Значи, вака, денеска одлучивме со Зоки да разговараме на теми кои што ќе ви бидат и вас интересни. Ние ќе започнеме со една интересна тема која што мене ми текнува во моментов, која што ја зборевме со Зоки, а додека не слушате, слободно коментирајте, јас и Зоки ќе ги читаме коментарите и ќе си правиме обед со вас. Темата за почеток е, дали си искусил Зоки, т.е. дали си запознал луѓе кои што го променили својот пол и зошто го прават тоа? Да. Интересно беше, прв пат сум се шокирало мојот живот, а тоа е во Тетово, не знам која година беше. Снимавме таму некоја емисија, најнаш доаѓа мој пријател фудбалер, суште еден дечко фудбалер, и се правиме муабет, не знам таму кој е тој албански клуб. Дечко отиде во ВЦ и он ме вика, не примети? Викам, што? Па вика, другар ми е травестит. И ја се враќа дечко од ВЦ, гледам симпатичен дечко, со малку така брадичка, мустачиња, и кога гледам, анализираме, ништо не можам да бидам женско кај него. Викам, ај, овој ме дупчим. И решил да го прашам дечкото. Викам, стварно си бил како мал девојче? Он вика, да. Што? Албанец, значи Тетово, рачунај Македонија, Тетово, албанска фамилија. Они собрале сите пари да го направат да биде машко. И он беше тогаш, сега не знам дали игра, фудбалер. Јас се запрепастив. И почнав да го прашам како му била транзицијата од машко во женско. И он вика дека тоа коштало 5-6 евра. Дека прво му ги извадиле градите, после му ставиле вештачки пенис, тоа како изгледа не знам. И он тогаш беше... Ставиле вештачки пенис? Да. Како се ставиле вештачки? И под вагината вадале, тоа е почте, гледав ја на YouTube има, ја продолжуваат некој вагината, пошто се од истот киво направени, и препоставам дека му направиле пенис. А
од тие што ги прима терапиите, почнува да му расте брада, му се забелува гласот и он од девојче станал машко и тоа фудбалер успешен. И вака нема шанси да го приметиш. Нема шанси, Стефан. И ја вака гледам и гледам да му најдам некоја женска женски манири. Не постоеш. Он беше тотален стрејт и сега ми кажа дека се оженил. Се оженил? Да, значи може да има секс, препоставам, се оженил. А човек може да се заљубил, заљубила може... некоја во него да. Или не, како а и да. А мора да каже он дека некојаш бил девојче. Тебете си има десено така ситуација, тоест не ти си има, пример да отидеш у кревет и у кревет приметуваш дека нема. Не, не. Јас се познавам, ме многу добра... И со пумпица вика Илија мора да го дигне. А не знам тоа како оди. Илија, ако знаеш сварно, дали транвеститите сварно со пумпица го дигаат, кажуј, ја не знам. Имам уште една многу, мислам, у Скопје има 5-6 добри транвестити, што ја ги знам лично. Една од нив е, сега да не оминувам, Авион, ти ја знаеш исто, сум ти ја покажал на Инстаграм. Мала вера, стура, нема шанса да познаеш дека е машко. Ама он, кога фаќа момци им кажува, он мора да им каже дека е машко. И јас до тој момент, кога не снимам со него на кафе да ми раскаже што тоа изгледа, не сум ги гледал така посожаливо, ама кога ми раскаже неговата приказна, ме фати жал. Знаеш, тешко е да бидеш женско со пенис, препоставам. Он има силикони, изгледа фантастично, на лице убаво, коса до гъз, гъзенце, нога, ама има пенис. Он вика на крајот на денот, кога ќе се видам во огледало, јас гледам пенис. Не знам, може кога ќе се видам во огледало, он може да осви некој маш. А да не знае овој. Ама он ги имал. Сега моментално. Ама то се дојаш до момент у крева да седнеш. И мора да им каже. Е, да, и... А и 90% викаат окей, што мене ме е интересно. Не викаат, ау, фуј, леле, јеби га. Не, си дупат. Жити се. Да. А фактички, мажеве само се плашат јавно, ама приватно ги прават. Да, види, травеститите се најплатените проститутки во светот. На Тајланд има 99% се травестити. Така? Викаат, он е... како бојс, не знам како им беше името. И тие се баш унака платени за тоа. Па можда и најгледаните порничи у светот се со трамвестити, да. Кои што имаат секс со девојки, фактички. Девојка, ама едниот трамвестит, фактички. Да, може тоа. Да, мене тоа значи, не е нормално. За мене машко е машко, женско е женско. Сега, например, трамвестит, јас ги сожалам затоа што, значи, они се родени со такви хормони, родени се такви, тоа не може да станеш трамвестит преку ноки. Значи, тоа се родил така. И сега има некои што се решаваат на операции затоа што имаат пари, например, да ставиш силикони, ефтина варианта, 3000-2000 евра, али да направиш од вагина, пенис или обратно, тоа сигурно кошта 5000-6000 евра. Викаат, ама ги уклучивте гледачи, велал да ви, чекај тебе луѓе, значи 2 сати ќе си правим муабет, и 3 ако сакате. Баш. Да ги... Чекајте сега да ви кажам. Ајде некој да се најде сега мангу, по 1 до 10 евра да донира. Сакам да видите каква фора сум направил таму. Сменете си и песните за донации. Значи денеска, Зочко, за колку пари тверкаме заедно? Па за 50 евра. За 50 евра тверкаме со Зочко, ветуваме, правиме шоу. Е, македонка некоја прашува дали сум бил на парада на ЛГБТ. Не. Ја тоа не поддржувам, затоа што за мене ги парадите се на глупост. Се што се дешава у кревет го носиш на улица. Сум се згрозил кога ќе видам мажи 5-6 годишни облечени у кожни танга, полуголи со коровите ги мандат, а кашлив деца у колички зјапаат. Значи тоа мене не е нормално. А за кои права се борат? А за кои мене тоа не ми е јасно. Што права немаат фактички? Не знам. Не ми е јасно. Ја од секогаш сум се прашал на таа тема. Они ако не се посакувани од некои други, тоа е изборот на тие некои други. Тоа не значи дека немаат права. Сега ако ја не му се свиѓам на одредена група на луѓе, тоа значи дека немам права? Да. Едноставно, ти си одлучил да бидеш таков, да се облакаш по танга, прифати дека на никој нема му се свиѓаш. И тоа така е тоа. Ние не оседуваме тука. Знаеш, таму ја на тие паради гледам... Респект за Зоки. Гледам лудаци на штикли, значи мажи на штикли на шминкани, со полутанга се драпаат, се фаќаат, значи шуличи тоа. Значи, не сепак треба да постои некој кодекс на однесување. На улица не одиме голи, така? Да. Не одиме со танга на штикла. Да. А тој тренд сега го гледам на TikTok. Значи, такви, као тебе фрајари, ти ги пуштам некојаш, нели, така да ги видиш, они се сите тетки. Значи, да билдани мажи, знаеш, се изгубиш та како се вика, граница, ако си гей, тебе да си феминизиран, тебе да бидеш лепотица. Да, не, да. Сега се билдери, сега се волови, разбираш, тотални стрейтери, а се плескат костоки. Јас сум за нив комплетна девица.
Excuse me. Не бе, ја не осудувам никој, например, кој што сака да си прави, ама лично за парадат и за таков тип на ствари, ја имам исто мислење како Зоки. Еве, викаат Зоки респект. Вие што мислите, кажете, дали сте за парадат има? Пошто поентава е не да комуницираме. Тука имаш Естебан коментар, де ме машко. Како машко... Азис викаат. Е, ти Азис го снимаш. Азис, ти е алфа, мажи ако... изгледа така, порано не сега. Да. А е тетке ти направа. Да, ма он направи така кариера затоа што тоа му успеа. Сега гледам дека е тотален стрейт, има нелико тема. Кој е стрейт? Младичка. Па дечко има се слика. Личика, а личи, да. Ама и дечко не е лош, не е таква некоја тетка на штихли, баше мушко. Еве, викаат првата операција во Македонија од машко во женско беше на дечко Свети Николе, мислам праше го Зоки. Така, сварно? Да. Девојката сега живее, мислам дека во Швецка, стално ми пишува на Инстаграм и ја видов лани или преклани се слетнавме случајно, на улица ја не ја познав, стано беше многу, и баш ми кажа дека е многу срекна. Чека операција, фактички си го сечат пенисот? Да, и стават вагина. И тоа може. Се, они се неплодни. Чекай, Зоки, пијат апчиња за хормоните да си ги? Тоа е на терапија што ја пијат како, не де Боже, имаш канцер. Значи, си има тотално ред и поредок која се пие, колку сат, шо како. И од тие терапии се викаат хормонални терапии, значи им растат цицки, им паѓаат влакната, се минува изгледот на лицето, станува женско. Аха. Ама кога зборев со мојава другарка што ти кажам што е травеститка, она кажува и тоа е, го читав после тоа на Google најдов, дека после 30-та година се самоубиваат 90% од нив. Зошто? Затоа што имаш дисбаланс на хормони. И се пореметуваат и обично се фола. Ле, шо е ова? Не знам што е. И се самоубиваат, за жал. Да, Димит стана дел од екипата на Лазаров. Ставајте сабскрајбери, луѓе. Зочку, што е? 850 до 80 јади. Што? Предплатници на каналот. И послуша 20 јади ќе славиме 100. Ај кажи вака јавно, еве сега да ти давам рука, за 100 јади што сакаш поклон од мене? Една краставица. Не реков краставица, не реков смоки. Ставајте subscribe, луѓе, ајде поддржете го каналот. Уште 49 до 79 и 200. До свадбата студијали, дај Боже. Еве, Срцка, и на ваков лавав лајвстрим имаме над 1000 луѓе. Е, ако баш ме дрво. Ние сме Срцка звездетин. Ама не отварат некоја тема. Многу ми се некако да, ајде... мутави. Зошто немате гостен денес, кај везоки кажете? Епа, кажавме дека денес кај се забавляме ја и Стефан сами и дека маце е досадно нели, да со гостија ние обрнуваме внимание и сега сме тука за да ви подполно ви се посветиме. 100% сме ваши. 100% Срцка. Чекайте, ајде пишувајте коментар и јас да видам пошто ставив и на Инстаграм. Е, ова е добро. Дали некој сте огледале RuPaul? Да. RuPaul е најпознатиот светски травестит. Ма неговот шоу и стварно дечкото, според девојка не знам шо е, направи драг квин онакво шоу, види го на YouTube, како сега? RuPaul. Он порно беше и пејач, имаше како РАУ. RuPaul's. Да. Он е black man, според девојка. Шо збориш? И како изгледа авион. А иначе иначе играл порно во некоја тети мобите NBA ова она кошерка. Чеки, ова е убав човек. Абе, RuPaul. Ова е жена. Добре. Не сери. Бивши кошеркар. Не сери. Чек. Чекайте, луѓе, ова мора да ви го покажам. Чекай. RuPaul. Чекай, шефе. А топо изгледа. Чекай, сега ќе ви го покажам фактички да го видите. Е, Алек има право, да, тоа се Lady Boys. Така, ето. Ти е у Тајланд. Ова е машка или жена? Сега, е, вака е, ама види го сега, кога беше порано со перики, со чуда на штекли, многу збор. Еве. Еве. Е, он е там, RuPaul. Ај, пишете дали ви личи на машко? Или на женско? Значи, он е кошаркар. Бивше. Шо мислите, луѓе? Овој бил кошаркар поранеш. А како поминуваат, шо мислиш геличностите што се спортисти? Кога ги дознават, имаш еден сеја во Чешка или беше или не знам каде, јавно зборуваше. Ти ли ми го прати? Да. Кај што имаше јавно сообщение, признание да, дека е така, геј, дека сака да го прифаќа. Да. И па типичен пример ти е овој кошаркаров Денис Родман. Отвори да го видиш. Тој беше бивши дечка на Мадона, бисексуалец, и он јавно кажа дека си знаебал со пола НБА. Па пола го тужа. Отвори го да видиш како контраверзан лик. Како? Денис Родман, многу фраер. Кошата се фар беше со бело, со плаво, со Денис зелено. Родман е геј. Да, бре, со Мадона беше уврска на 4 години. Денис Родман, што збориш? Да.
Нема шанси за Зоки. Ова е потврдено? Да бе, он се Денис Родман. Има и книга напишана дека поишевал муже него жене. Ми го скрши филмот за цела НБА. Ова беше многу очи, како ли играш? Така? Да. А Мадона? Многу добри играч. Мадона исто бе сексуалка. Квин е различно трансвестит, тоа е уметност. Драг квин. Како? Шо е драг квин? Па драг квин се фактички такви мажи што се облакаат како жени, ама како да ти обяснам? Ај нека девојката што тоа што го напиша нека не обясни ако знае. Шо е драг квин? Тоа е тип на мейкап. Да. Така е, трепки, веги, уметност на шминкање. Значи од мажи стануваат убави жени, нема шанси да го познаеш дека е машко. Ај поздрав и вие ќе се попедершите за брзо гадно. Ај шала. Нема боја на косата што нема исфарбано. Кој? Не знам така вика диџемац. Да, за Денис Родман, да. Треба сите да се пратат во фрелиште. Е, на Денис Родман му дал у секунда. Ја знам кој е Денис Родман, никад не би кажал дека е трансвестит. У ниједен случај, извини, геј, у ниједен случај. Не, бисексе. Бисексе? Да. Чекај да им кажам, што се деси со Black Ops серијата? Пошто ја Black Ops серијата што ја најавував, ја направив многу добар трилер, акционата серија што требаше да ја правиме. Та, тамара, не се собра пари. Едноставно немаше пари да се направи, направивме сценарија, епизоди, додавме до момент да се снима и за таква серија треба околу 500.000 евра за правење и се бараше пари од државата. Сега не е мое да зборувам јавно за за детали, меѓутоа знаете и сами дека доколку политички не си поврзан, многу е тешко да доеш до таков проект да го направиш и многу ми е жал што не се реализираше, меѓутоа тоа сценарио стои, не значи дека некогаш не би се реализирало, дали ќе биде со ние што се представивме. Здрави живи. Праша го Зоке зошто е блокна на Инставе, вика Даниел Трајанов. Епа Даниел сигурно бил безобразен и одвратен. Интересна работа, ја на Инстаграм имам поише блокирани него фоловерс. Ако имам 16.000 нешто фоловерс, имам 30.000 блокирано. Ти се пуштаат ли мажи? Охо! Стварно? Да. Праша го Стефан за детството. Стефан кој бил мал со куренца, со сигурно во песок. Дај бе некој нека донира 2 евра, ништо поише, сакам да видам нешто. Кејф ми ја, некој 2 евра нека донира, не треба повише. А? Донирајте 2 евра. Некој наум Колумовски те прашува, колку сакаш да имаш пари, Стефан, во животот? Јас сакам да имам пари, мислам, ја не сум тип на човек што сака да имам многу пари, меѓутоа сакам да давам во момент кога ќе имам, имам финансиска слобода, да им помогнам на моите да си го средат животот и никогаш повеќе моите деца да не го живеат тоа што сум го живеел јас. Многу луѓе мислат дека јас сум многу по пари, едноставно имам... А добро, чекай се да те прашам како се живеел? Јас сум живеел и сум поминал периоди, нејам изгубено 2 стана. Добро, да. Јас со камати, со лихвари, со све. Мислам, види, ние, нашата генерација, живееме во период кога нашите родители беа во транзиција. Мислам и ти си таа генерација. Кога беше... 3 евра! Лундеа Гейминг, фала ти бе, Лундеа, бе, 3 евра. Чекайте сега да дојде моментот да видиме дали ќе се пушти тоа. Дали сум го наместил како што треба. Еви, гол курс 100 евра, 100 денари. Клушари. Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки. Данијел, 5 евра, гјоле т, 100 денари, гјоле, пак оф. Zoki chao, Zoki, Zoki chao, Zoki, Zoki chao, Zoki, Zoki chao, Zoki. Дали е добро кажувај тај? Нели е фора? Фала ти Данијел. Интересна тема, вика, ова не е за секс. И силувањето на нас младите во странство. Шо се деси? Слушаш ли? Ангела Давидкова го вика тоа. Та, мислам, сака таа тема. Човек. Ангела, да си одиш одма. Дај, да се спакуваш куферите и одма да си одиш од оваа. Да, даре ме ваучер пред да почнеме. Ајде ваучер, забравивме нашите спонзори DVN. Да бе, стварно, не кажавме. Нема пенкалце, како да... Се случува, мислам, знаете дека DVN се со нас горе, благодарно што не поддржуваат во подкастот наш, во Аеродром. Чекај да објасниме, значи, кој идете од блок, фактички не продолжувате право за накај еквилибриум, туку вртите десно таа улица. Да. И самата таа улица ве носи точно до DVN. Влагате у DVN, повелете господине. Влагате у DVN, ставате 500 денари на брних од 40-ка и излагате со 5-6 денари. Или ке се поебете. Зоки не голема звездетина. И реално. Дајде на мене да пробам среќа, искрено играм доста.
Кое е тоа? Ајде бе брат, пиши како ти е. Кое? С Хеперт. Е, са, што е тоа С Хеперт, треба ми призиме. Зоки, Зоки, чао, Зоки. Па имаме парички. Данијел Јосимовски, 5 евра. Фала ти, брату. Фала, срцка. Втор пат се губи ти е црно на екран. Мац, знам брат, тоа е до струјата. Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. Јоле. А ако се губи малку црно, ако се појава, тоа струјата ништо страшно. Ајде Зоки избери. Ај Ива Петковска. Чеке, Драган Ристовски, Драган Ристовски. Тоа е С Хепер, тајде. Ај се сајде Ков на Ива, Ива. Добро дај Драган Ристовски. Леле Пенкалово не те чини. Ете го бе. Ива, ова од Ланија. Зоки чао, Зоки. Ков С К. Е кој рече дој дечката? Драган Ристовски. Драган Ристовски. Драга. Желе велики, Стефан, дај ми модератор, многу ретко те гледам, да му дајме ли модератор на Желе велики. Што е тоа? Ајде Желе брату, ти заслужи модератор. Чекај сега да дадам модератор. Чекај сега да видиме. Да него да му дам. Јас ќе му. Не, тоа е друго, стандард. А ти ќе му даеш. Дај му ти. Еве ти Желе, знам дека си тука цело време со мене, повели модератор, се надевам дека нема да го злоупотребиш тоа. Пиши само ти дам. Пиши Билогов коментатор, коментар. Ајде, дај уште некој. Кара да го подигнам вучерот, значи во Дивијан ке се го подигнете луѓе. Подигни го кај сакаш. Само искористи го. Ајде, пиши. Агнеса е во Гевгелија, да ја поздравим. Агнеса, поздрав до Гевгелија. Зоки, дали би отворил OnlyFans? OnlyFans? Ја реков, ке отворам само со дечко и девојка заедно со мен у кревето. Но те мори. Шо дечко и девојка? Па заедно да правим OnlyFans. Тројка. Срцка, ти и Агнеса. Агнеса сега не е тука, сигурно не гледа од дома. Ја мислам нека 20-те да отворите, ке биде тоа. За сликата. Срцка, дај уште еден ваучер и имам тема за тоа. Ајде, чека. Ајде, дајте кого да, на кого да му дам. Ајде. Горе не ти криват пари, донациите стојат на 153 евра. Горе. Зоки чао, Зоки. Зоки чао, Зоки. Еве. Зоки чао, Зоки. На кого да даеме сега? Мандар Ф. Зашто сега бражда ти донира? Некда 10 пати ти донирам. Не читаш кој имаш друг гостија, забораваш публиката. Значи, затоа го направивме денеска овој подкаст, заради тоа што пази се вака. Може да си скажам, нели? Кога има гостин и кога ви обрнува внимание цело време, ми пишувате дека сум некултурен и го прекинувам гостинот. Кога не ви обрнува внимание, сум лошиот. Затоа ќе правиме вака понекогаш, некад сам, некад заедно со Зоки, за да можеме да коментираме заедно со вас, за да можеме да ви обрнуваме повеќе внимание. Значи, треба да бидете малце разбирливи и вие да бидете фер, затоа што не може да нели на сите да им се угоди. Ми пише некој Данијел Стојанов. Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Стојанов. Значи, ајде денеска, сакам да донира некој и за 10 евра и за 30 евра имаме нови песни. Ајде, Стефан, кажува и тема више, што ми каже бабе, пичка ми ја поду. Што зборевме за седлување, сакаш да збориме? На млади? Не, ја сакам да те прашам дали сексот е боље во тројка или со еден партнер? Тројка. Зошто е во тројка боље сексот? Затоа што поголема шанса имаш да експериментираш. Пример, тебе никогаш не би те зелам за тројка, свршуваш за секунда. Што куркеси ми. Треба некој акција да имаш. Зошто мислиш дека ја свршувам? Стефан, од донација му даваш ли процент на Зоки? Да. Не. Не лажи, не ми дава. Мене никој не ми дава, срцко, само ја давам. Зошто мислиш дека ја свршувам брзо? Така ми стоиш. Не знам, те сум проблем. Као ги проценуваш другото, дали свршуваат брзо или не? Па, по младоста. Ти у младоста си свршал брзо? Уху. Сецка, ти што сакам? Ајде, сакам, чуште, сега, ја што сакам? Да дам еден ваучер, чека да видам на Филип Певчевски. Филип Величковски. Ајде, фичко. Филип. В. Е. Ли. Ч. Видео? Ко. В. С. К. И. Шо е тоа? Сакам да летам. Не. Прочитај. Не. У Гевгелија. Не ме ставај ту лоши проблеми. Ајде, кажувајте некоја тема што сакате да зборим. За секс. Чекайте да видам што ја ми на Инстаграм. У момент, само секунда.
Ја добив 100 пораки. Чеки, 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 чеки. А, зошто жените изневеруваат? Не, не беше така. Чеки, чеки, чеки. Преска ти го кажав за изневерување. Кај е сега тоа? Ајде, пишувајте, Зоки, чите дали ќе ти даде. Чеки ми се изгуби YouTube-от да ти го ебам. Трц, овој селебрити телефон што знае. Кај беше бе сега? Пак ми избега Степанова. За шоу бизнесот во Македонија и колку се спремни нашите јавни личности додат до крај. И колку кријат. Дека се ебат. Дека секој од нас ги прави тие работи. Па нормално. Ангел Малинов, 200 денари, фала ти брату. Дејан, 2 евра. Дали Зоки има Лената некоја жена од естрадата? Реално да. Која? Е, сеја, глупо да спомнувам имиња, нема смисла, ама сме били у тројки и посебно, и соло, и не соло. Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. Зоки, јас сум многу фатален во секс. Знаеш, ајде кажувај ми што сакаш ти. Ја ти кажувам. Ја само жена те научи. Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, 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 чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. Ајде да ни кажеш. Спасе рола. Знаеш Спасе рола? Што чита временска на Свитал. Срце, да го се облечеш блазонот, можеш цело студио да му го реновираш. Ао, реално. Спасе? Такова ми е скупичко. Спасе, нека се вработи да заработува малку повеќе пари, а не да ја трча по газот на Лилич. Не избори така за Спасе. Поздрав, Спасе. Здраво, беше тушлан. Најди си некоја работа за да бидеш поведен живот во факторот. Добре, го смени пензионерот. Кој пензионер? Па еден беше. Спасе, шо збори? Срц! Не, сака се пропукува, да јас таман почам да зборам за секс. Ајде, збори за секс. Ги спозапало, не знам да ја не ги разбирам таквите луѓе, ама добро, нема да навалам. Шо бе, Стефан? Нема да навалам. За што збориш таа? Нема да навалам. За... збориш за па, Спаса? Па тетка, ќе мислите како мразам. Па не те мразам. Не, знаеш шо е со таквите луѓе, они може да гумнам, а ние кој ќе зедеме, ќе мислите дека ги мразиме. Се зезам бе, срцка, супер зеза. Си. Супер си. Тема за муабет. Прашува зашо не можеш да донираат, евете. Кој бе не може да донира? Некој крст. А, за PayPal да знаете дека мора да имате PayPal да донирате, фактички тоа за горе да се полни, мора да имате PayPal. Ако сакате да донирате со кредитна картичка на Суперчат. А, со кредитна картичка можело. На PayPal мора да имате PayPal, у принцип. Давайте тема, ајде, луѓе. Live, чекай да видиме. Еве ти. На секој 2-3 емисии правете си по една ваква емисија, супер е кога сте сами двајца, многу пуштено и интересно. Нормално. Па реално тоа е поедната да се лабаиме дури и да нема тема, ева ќе збориме без везе. Не, јас ако отворам уста, ќе се наљути цела естрада, кога што се наљути на пример за. Не бе, дај ќе збориме општо, не мора да збориме со имиња. Такви или лигуши. А види, знаеш што е уставање? Што мислите за отворена врска, еве ти? Отворена врска. Отворена врска. Ја познам многу милион мои пријатели што имаат отворена врска. Зоки, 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 Зоки. Ја не сум за отворена врска. Во ниеден случај. Зашто? Заради тоа што не би можел да го делам партнерот или па да. Знаеш како, кога сум со некој заедно или да бидам со некој или не. Ја не гледам поента во таа отворена врска. Чекај, чекај, чекај. Некој друг да има секс со мојата жена, тоа нема шанса се пати. Бака ќе ти кажам. Имам многу мои пријатели, мажи и жени. Што се во брак, имаат и деца, а си имаат љубовници, колку сакаш. Што е тоа? Тоа не е отворена врска. Што мислиш дека жените дома не знаат? Или мажот дека обаја се дупи со други? Знаат. Се дешава тие ствари, ама сега збориме дали сме за тоа. Биде, ако тоа ти го спасува бракот, зашто да не? Сега ќе ти кажам пример. Ти се взимаш со Марти, после 3 години немате секс, еден за друг сте си одвратни, ама сте се земале. Не е подобро да фатиш некоја да издупиш па да дојдеш дома среќен? Бе види, јас сум слушал многу пати така, па тоа го спа... по возрасти, тоа дека го спасува бракот. Живото да отиди, Степан, исполни си ја потребата. Степан, досаден е сексот со некого, како ти обестам, 6 Аман години. Христина, Вероника, дај им ваучер. Вероника, ајде. Пукнавте. Ти со Марта 6 години ќе бидеш у брак 7-10. Ама чекај, нели може? Ти се досади. Нели може да се експериментира? Ти ги знаете. Ама да се знае, експериментира. Знаеш, ќе свршиш, ти знаеш, она кога ќе сврши. Ај, сврти се вака, сврти се вака, лапни го, лижни го. Знаеш, и тоа више досадува. А ти кога имаш ново и ново и ново, тоа е се
еротика, секс. Постои ли љубов и емоција? Како речеш, девојче? Ама чекај ти, работиш, можеш да ги изградиш со еден човек, немаш никад со друг. Со поиша. Види, вие си правите таква или фамилијарна врска, па дете, па фамилија, па нова година. Тоа е све убаво. Ама мора да дое некој у твојот живот или на Марта животот малку да ве разбере. Ама нема ли убави на малку? Како се вика девојка, Фросина? Хрис, Вероника, ма, како се презиваш Вероника, срц кажи у коментар. Вероника презимето сестра. Јас сум за соедна стално. Така е беше лебрату. Види, чекај за стално, тоа не постои интимо секс. Па добро да. Па не можеш да имаш ти иста интима со секој животот? Па не можеш да имаш, ама имаш. Па не можеш да ги правиш истите работи што ги правиш со една особа која што си 6 години и со особа што си ја запознал вечер. Стефанка, ти здосади. Бе како ќе ти здосади ако ја сакаш? Па ти ќе си може ја сакаш. Да здосади секс ако не ја сакаш. Види, сега Марта е убава, млада, згодна, така? Утре ќе напиш дете, па ќе се здебели, па целулит, па ќе виснат цицките. Не се ново, слагам, ново, се ново! Ако човек вистински го сакаш, ќе го сакаш и со маните. Аха, добро, тоа држи вода, јас сум за любовта. Затоа што и ти како маш, ќе до еден да имаш стомак и така натаму, ќе биеш келјав, ќе ти падне коси или не знам што. И у тој момент и треба... И што правим ако не се дига, а Марта е сексуално активна? И вика Стефан, сакам да ме како, рокаш. Како бе нема да се дига? Па е, така напозна 6 години, 50, 60 и клап! Зошто не се дига на 60? Е, па има луѓе што не им се дига. Постат Виагра, си слушал за TNT тестостерон? Да. Тестостерон од 40-та натаму, ќе си вбризгувате у гъс еднаш месечно, неделно како му доаѓа, препишано со терапија од доктор и ќе ви биде камен. Уште тоа ми фали. Да еве ти... Дај бе, најди се. Шо треба... Абе, човек, гледај. Шо преш бе? А зашо пишаш Лазаров топик? Ти си ненормална тетка, еве. Срцки 1500 имаме на курта. Па, значи, дај да не викаме гости виш. Значи, па нормално досадно. Срцки, дали сакате ние да правиме летен сериал со Зоки, да измислиме нешто, сами да си бидеме? Вика... Дури му вино на Зоки ќе прима воздух. Па не, вино ова е сокчан. Мирче Гончевски, фала ти, јаре, дечки. Вика мастурбација. Ја обожавам мастурбација. И ти обожаваш мастурбација. Да. Јас нема шо... ништо по-добро од човек да си го... Мојот другарка знаеше како мастурбирала, многу се смеев со тушот со водата на клиторис, так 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 так, топла водичка. Срце, и тоа е џвртчка. Ја немам искрено искуство. Сеќавам се, прашав пак не само Гевгилија, не можам да ја прашам. Ја вис. Чекај да прашам, пошто ја немам искрено искуство со играчки со дилда. Еве можеби ќе рекламираме таква фирма у нашиот наша кариера. А дали жените има поубаво некогаш со секс играчки отколку со мажот. Види вака, мене ми е Горан Валент, 20 години другар, и јас често седам на кафе у Валент и сум бил сведок на млади девојки кои купуваат дилда од или вибратори тоа кафе од 25 30 сантиметри. Што е фантазија да си ги прашаве да девојки многу беа убави. И тука се погодив случајно и викам, ајде, интересирам викам девојче, го купувате дека сте лесбеки или онака? Не бе, вика, имам дечко, вика, ама ова ми е бојфренд number 2. А они млади, згодни, убави. Види, првиот вибратор го нашле, не знам си пред колку години назад во Египет, Клеопатра користала. Кралица Клеопатра направена од дрво. И во музеот се во Каиро. Да, вибраторот постои, тоа постои човечко. А од кога постојат вибратори овие нови? Па... Зоки, ваучери, застанете, ќе кажеме кога ќе даваме, за да не го полните чатот само со ваучери и барање. Ќе ви кажеме. Имам уште задавања. Ќе дадеме да уште сат и пол два ќе седиме. Мислам дека со развој на технологија се разви вибраторот како технолошка играчка, модерна. Например, гледа кај Горан Валиан, гледам, има со 4 брзини. Црнички, ваков, таков. Има со 6 брзини. Значи тоа како... Желе вика првим вибраторот да испадам да после интернетот. Абсолутно да. Сварно? Па ти кажа, усвари, да, шо, Клеопатра на времето, значи во Египет кралицава користела вибратори и дилда од дрво направени, од макагони. И ги има во музеот во Каиро. Мислен ги за Марија Пјаманова Плевнеш. Не, не, не познам шу, шу. Срц. Стефан во право си. Зоки не си во право сега, значи ако веќе нема хемија помеѓу партнерите, подобро да не се заедно отколку да се оди на страна. Не мислам дека Зоки не збореше за тоа да нема партнери, оваа хемија, туку некогаш сексот со трета личност би го спасил бракот. Абсолютно, само заради тоа што може да би си извршил физичката потреба и жената. Да, да и жена. Ама ја искрено ви половично се слагам за тоа, меѓутоа не сум за тоа. Е добро, Стефан, сега идеш у Грција на пат.
и со другарите тој искачаш навечер у диско, запознуваш некоја јака пичица, се пушташ, он има тука хемија, завршувате у кревет, после тоа чао претно не се познаваме, тоа ништо страшно. Да, значи така Марто треба сега да се обеси дека се избрал. Разбираш? Види, у принцип животот тоа што не знаеш не може да те повреди. Ти не ја сакаш таа девојка. На крајот денот ако веќе се свиѓа сексуално. Ако веќе некој тоа го направи подобро да не кажам, меѓутоа пак ќе ти кажам, ако вистински го сакаш човекот, ама стварно на вистински, ја верувам дека доаѓа периоди во животот кога ти станува монотоно, досадно и може да сгрешиш да го направиш, меѓутоа период кога ви е супер, кога ја се сакате стварно, добро, не можеш да дочекаш да ја видиш. Да. Мислам нека и гола да ти дојде некоја пред тебе, нема да го направиш. Апсолутно. Ама тоа е фактички, време... најчесто луѓето ги прават и работи кога нешто им фали во врската. Многу ми е смешно. Ај се изеди го. За спасе рола кај му текна за мечко. Тетка се право. Тетка скупичко. Види, секогаш постоело тоа варање ќе трае. Јуе дарче. Слушате се, Зоки стани да тверкаш сега. Ајде. Никола Крстановски. Чекајте да дое музиката сега. Зоч кај стане? А, Никола другарче во Дохрид. Чекајте срце. Ево што е курлест. Да видите што сум ставал песни тука. Ау, не е оваа сега таа за тверкањето. Малце поголема таа е за тверкањето. Микрофон чоке ми летнеш. Чеки, имаше едно прашање. Ајде, треси, треси. Срцка, драго, загрејете. Зочко, јаме тука до 12 сати. Јако се загрејам. Игарка ми е дена кеш, така? Така треба. Не, не е Андреана Кеш ова. Ја сега само да ја поздрав. Зана Спасовска, не зима. Ау, Сузи. Јуху. Фала ти, Никола, биди ми здрав и жив. Стефан Стефановски вика да одговорам да... Зоки одговор да даја за интервјуто на Алфа. А, Алфа, кога дојде тука, кажа дека не те сака тема. Раперот. А, не го познам тој. Не битен ми е. Зова што се прави црно со сликава, ништо страшно, најверојатно нешто се струјава, е појбе, неам. Дали има елитна проституција во Македонија, например, како естрадни звезди и јавни фаци? Не. Е, како не има? Кај има елитна проституција? Има, како не има. Ама не се пејачки. Што се? Старлети. А зашто не прашувате за смртта на Тоше Пројески, дали било на место на стварно? Не, за... денес ја мислам такви теми овца. Нема смисла сега да го закачаме човекот, нека си почеве мир. Не, бе, дај се заебаваме, баш позитивна енергија е сега. Не се разговарам за тоа. Буквално нема поента. Дали има стриптиз клуб во Скопје? Ја не сум бил во стриптиз никад. Е, тоа е штета. Ја стално го зборам тоа. Не си бил... Никад. Боже, е, ако Марта, ја жими се би сакал да па нормално жени да одат. Дури и да зеби Марта со мене. Ама и жени одат во стриптиз. Треба да идеш, тоа е доживлење. Па мене тоа ми е уметност. Ти гледаш на шипка, на убава женско торзо, нозе, цицки убави, тоа е да те гледа да го гледаш. И фрлаш. Така, имаш кај фрлаш, ако не имаш кај дркаш. Во Египет можеш да си купиш дрвен полов машки орган во која големина сакаш како успомен. Па да, да тие се тие што ги прават реплики од оригиналите. Значи, бил ли си купил, гледаш човекот? Ја не сум бил, не знам како да се понашам кога би влегол. Жими се, ја сум гледал само на филм. Дема, па ке те носам у тетово имаш. Не сум бил сега, зашо да... Ај, кидеме у тетово. Зашо да кажам, нешто не е така. Кидеме у тетово, Стефан вика, Бог ќе ви суди, демори. Кој вика? Стефан некој. Зашо да не суди? Зашо себе ме? Па те не ли се имаш клоша, редар? Ај, имаш от сега една убава ученица, папата, ја стајав на стори. Папата вика дека сексот е нешто што најбол Господ му го дал на човекот. Управо се. Те поддржува. Не, без секс у животот немаш позитивна енергија, значи џабе живот без секс. Не, види што е сега работава. Ние со Зоки правиме муавети тука кој што никој од јавните личности на Македонија не би ги зборал јавно. А ние се однесуваме како најнормално и сега муавети за вас се ненормални. Као вие да не се ебете или да немате баш, секс или клоша, што е толку табу тема да збори човек за секс? Вика ЦРИОГБОИ, како да станам жигола во Македонија. За жигола светска треба да имаш кура 25 см, а ти немаш. От кај знаеш? По 100%. Зоки, носи го Стефан Ергенска вечер на стрипа. Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. Абе, види како се подпишал, гол, коур. Шо? Гол, коур. Го знаеш гол, коур? Гол, каур. Гол кур? Не. А гол кур?
Леле, Христина пукна за ваучер. Да, така да. Во право е, немам, вика, во право е, немам. Ајде, остете ваучерите, давајте теми некои што сакате да ги разговараме. Дали ако Велија сега отвори повторно на еден ТВ, ти и Зоки ќе се префрлите таму? Лично јас на телевизија никогаш. Иако се размислам. Зоки, верувам дека би се вратил ти. Добро, ти имаш емоција за тој човек, да, и ја го почитуваш. Да, ја бе премотивно брзан со еден телевизија, таму израснав. Јас не бе. Таму направи првите пари, таму се купив кабриолет Peugeot Cabrio, се купив стан. Ти ца колко се рокаше тој период? Уф, бев скуп. 1000 евра ми дава од вечер. Значи да се појавам на приватни залове. Ајде се сајбам. Чеке, вика, само извини, Бојана Насевска, Стефан, зошто не можам да донирам? Значи, преку PayPal, ако сакате да донирате, мора да имате PayPal и преку PayPal поврзана кредитна картичка. Ако не, на овој чатов што гледате коментари, доле гледате едно доларче, таму можете со кредитна картичка. Едвин ме прашува дали го знам Арко Чаир. Па кој не го знае Арко, таква звездетина легенда? Арко. Кој Арко? Многу добар мој пријател е Хелена. Он е фардо фешн гуру, дечкото е шампион. Поздрав Арко до тебе, ако не гледаш. Јас донирав, а донацијата нема нигде да ти сликува чат инста. Ајде да видам. Чекайте, луѓе. Не, не се дешава такво нешто. Чекайте малце. Зоки вика да го поздравиш Столе од Радовиш, најголем фан твој бил. Чао Столе, поздрав до Радовиш. Та имам семејство, мислам фамилија. У Радовиш. Шо му кажа? Ау, ја те чув да му имам семејство. Не, имам таму, тетка ме е мажена во Радовиш. Нели тоа го кажа? Не, бре. Таму имам семејство, реков. Значи, Радовиш ме мажена титка ми, на мајка ми сестра, и таму имам братуча дел, сега се во Америка си тама, Радовиш сум порасно. Ми викаат смени тема, после ке те линчува дека разврат промовираш. Де, бре, луѓе. Ами што сте правите толку македонци, фини, ај да вебам? Значи, се нацијава наша е нискобуджетно неебана. Морални сите биле морални. А себете по семафори во контенери. Што вика Агнеса од Италија, од Гергелија баш? Чеки, сварно донирал една... Не те чув, најискрено. А, ти па тетка глупа. Чеки. Спасте, рула ме... Спасте, рула ме, замолува да ги, да ги покажа. Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. Ау, пуна кошта, Срцка. Срцка, сега ми е криво за рола и за довгомна. Тол, чека, бана. Рола е добра, дечко. Па, рула е цар, бре. Диди вика, има химија меѓу Зоки и Лазаров. Зоки, они не знаат дека ти си ми бивши мене. Шо сум ти? Е, будала е, да скраја да е попу. Видете, јас, точно дека имам со, имаме со Стефан химија, ма тоа е другарска и пријателска, мене ме онко братче. Чеки, и го решавам проблемот, не една што не донирала 20 евра и не покажало, и не ми е за пари, туку стварно ако не покажало, тоа што да не донираат. Еј, сега ми треба. Зоки, прави муабет, 7-1-7-6-2-4. Чеки, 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 7-1-7-6-2-4. Чекай, Маја, извини, сигурно не гледаш. Маја, стигнати се парите, не ми јасно зашто не ги покажа преку Streamlabs. Колку не дала Мајичка? 20 долари, Маја, фала ти, Маја цена. Маја. Значи, стигнати се пари, ама не ги покажа на вакво. Врска немам зашто. Не ми јасно. Ај провери таму. Николовски стар, да те поздравам. Маја, пиши ми на Инстаграм за да не видам некултура. Дебре, Степанко, Маја да не дала 1000 евра. Како ми се запда? Срцка, јас не сум за парите. Значи, реално треба да ги спочитуваме луѓето што не почитуваат нас. Мате, таква курветина. Ај, сере, сега. И после ќе викаат само за пари сум бил. Јас сум за пари. Реално. Знаеш на колку видеа имам највише шера? Кој ќе те ставам со мандар у теретана. Имам по 600, 700, 800 шера на видеа. Зашто го правиш тоа, Зоки? Интересно да биде, па ти се забавля народ. Зашто го правиш тоа? Не ми јасно. Ајде, мислење за Тони Михайловски, Александра Јорева Михайловски, Игор Джамбазов и Лина Арсова. Мене Игор Джамбазов и Лина Арсова ми беа многу, многу кјут срцки пар. Нема таму? На PayPal има. На PayPal? Пар види. Не знам зашто. Кој рече Игор Джамбазов и та Алина? Илина. Не ја познам, да бе, кај тебака само што сум читал од порталива.
Баш ме драго ако постоела љубов, ама мислам дека Игор више е сам, нели соло е таа замена за Америка. Понав, да. И па си бе, други причи, да. Де бе па ти? Па што? Зоки, што си по професија, вика? Курветина. Проститутка. У мојата кариера новинарска најгадно е било кога ми кажа дека сум макро. Е, тоа ме драма. Што ти кажуваат? Дека сум макро. Чеки, сега, друга беше тема да преска. Дали стварно ти си го брал тоа за пари во време најде? Или се заебаваш? Види вака, нас не плаќа да се појавуваме на приватни забави, на Водно, Охрид, ваму, таму, но вили, Маврово, и не, јас лично бев платен да се појавам на таа забава, ама само да се појавам. И сега дали таму ќе упецам нешто скупичко и не, тоа останува на мене. А пошто сум паметна легенда, секој што ја в дома со пуни раца. Ама ти не си бил класика цена толку натогу, ти си сакал само да идеш со ситуирани мажи. Ај објасни ми што неш прешања? Не си бил ти... Курва, нелем. Курва не. За пари, еве ти 200 евра за вечер. Ма какви бре 200 евра, будала еден. Туку ти се сакал да се дружиш со ситуирани луѓе? Апсолутно. Зошто да не се дружам? Зошто да не ми купуваат? Не ти е криво, бе. Зоки. Позав до Огнеса, до Гергелија. Еве, дечки, PayPal функционира, не знам зашо не стига, тоа е од PayPal. Марта, has just donated, еден, така се подпишале, не е Марта. Зоки, ќе правиме ли тројка? Ке правиме. Јас ти и Марта тројка, бо. А, не. Дај бе двајата девојче Вероника, го заборавивме, како се кажеш, мери сестра, се презиваш. Еве, вика, чекај, не бегаш се. Гледи, де си макро, ама си помагал на макро и стари вампири со пари, ке си местил типки со потенцијал за старлети, откако ти ке си ги стрелил. Бог да чува, не. Тоа е лага, според мене. Значи, да, такво нешто глупост. Никогаш. Види, Стефан Вака. Христина Лови. Чека, ти кажам пример. Ти си, нели, некој бумбар пум пари, така? И ти се свиѓа Марта, така? Добро. И ми викаш, Зоки, се знаеш добро со Марта, манекенка е Марта, ја викам да бе, супер сме се работувала, ај бе запознаеме. И јас сега те запознам со Марта, ако тебе Марта успе да ти ги извлече парите, да ти удри клоца, што сум некрив. Ако ти се заљубиш во Марта и сте заедно, што сум некрив. Ама ти плакале сам... тебе за дружбата? Не, никогаш. Ама си имам пријатели, значи ми го памти, ме ја памти мојата добрина, и да сеам после 5 години да кажам Стефан, ме ми треба ова и Зоки ти помогнат, јак те помогнат. Пошто ја знам дека ти не ги преш... Па нормам, сум ја будала. Ти без пари не преш ништо. Види, без пари не преам ништо, ама си барам контра услуга што е нормално да барам. Па нормално е, така е. Разбираш? Така е. Не знам зашто ти варат муа бети бак. Па макро. Макро е многу тежок збор. Прво не е... У Македонија е забранет, се дека у свете забранат да беше макро. Сакате да го затворите, Зоки, накрај ќе сфата сериозно луѓе во така сфера. Како да не макро? Зоки, чао, Зоки. Кај би каже некој што сум го земал процент од дешт. Никогаш. Данијел Досимовски, 2 евра, им се зарнива шо го стаја. Бог да чува со овие 2 евра, више ајам ме преку курсите ми. Што мислиш на тема порано што имало в стройници? Зоки, чао, Зоки. Епа тоа ти е модерен макро. Чекај, ви кажат. Е, вика Кун. Искрено во Зоки има многу муабет и уште од првиот подкаст заради него се гледа подкастот. Има многу да каже и прави вистинско шоу, појаќе од тебе Стефан, треба фурен леп дадеш поздрав за 20. Не е така. Нема значи проблем. Ја и ти сме да радиш светови. Прво ја сам големо телевизиско искуство, ти си многу млад за мене, а второ, значи ние се да дополнуваме со мојот безобразлук, а твојата скромност. Ја го викам тоа така. Са, никој не е подобар или подош од мене, нити од тебе. Ја мислам дека ако се раздели мене, да Боже, дека никогаш нема да го добием истиот ефект, нито така ти, нито јас. Ти си имаш твоја публика, ја имам своја. Ти кажав, 15 години телевизиски не се малку, ама телевизијата, пример, за разлика од нашиот подкаст, е многу по-различно, што јас у камера не смеам да пцујам, не смеам да кажам кур, пичка, разбираш, за ја можам да кажам све. Тоа сум ја у приватниот живот. Ама види, и у Македонија стандард, а нешто почна да успее, луѓето подсвесно сакаат да го расипат. Абе Стефан, мене се обидува у Ајден кога бев на врвот на мојата кариера да ме сопнуваат на секој чекор. Мајката ми еба. Ама јас се упорно се сотрутим, кажам дека не може тоа да ми го прават. Факофа. Не, сега е сега е бетер. Цело време муавет и такви Зоки е подобар, Стефан е подобар, ово е клошар, ово е мене пишуваат сам да правам подкаст, јас ставив вакво на кај мене на Инстаграм, на стори, затоа што ова е твоја идеја, јас сум тука заради тебе,
И фала ти за тоа што би си ми дала шанса вака да зборам за курови и за пички, и за кој како се ебе, ама тоа е твоја. И ја рапмер сега те почитувам затоа што ја поканал, сум прифатил и тоа е тоа. Ако те оставам, ја ќе бидам тогаш не педача, ќе бидам стока, разбираш, не е тоа окей. Види, мој каналот, и може би идејата е моја, меѓутоа без лимит е наше. И јас ти кажав од првиот ден дека ова е како наше беби, треба да растеме, нели? И сега јас затоа викам нормално е, еве вика топсте како комбинација. Нормално е на луѓето да им е криво кога нешто успева. Апсолутно. И јас знаеш како викам, зашто никој не ти се јави пред мене тебе? Зашто никој не те викна да правите нешто, ме разбираш? Да. Зошто никој немаше па храброст да дозволи да ги збориме ваквите муавети? Да. Затоа што јас нели во вторник си терам малце посериозен концепт, други разговори мене, терам. Твојот концепт во вторник. Знаеш кој треба да викнам јас и ти? Кој? Јанко Бурек. Да бе, да, оке, јас тоам со некој кога бев, кога заменав за Дубај, ми стави статус Јанко. Шо? Отиде на ебантуски арапита. Жити се. Да. Мора да го викнеме Јанко Јади Бурек. Дали сакате Јанко Јади Бурек да го викнеме тука? Ама со тебе, не со мене сам. Ако бе, зашто јас ти и онда да... Он ми е супер лик. А инаку да завршиме, секогаш во Македонија, значи секогаш кога нешто успева, кога нешто прогресира, луѓето сакаат да го бутнат. Види, вчера бив на пијачка со Александра Накова, сите ја знаат која е, најдобар топ модел. Она вака ми рече вчера. Вика, единствен човек што сум останала пријателка во шоу бизнес е ти. Затоа што секогаш сте бил коректен, секогаш сте бил точен, секогаш сте бил вака, како што ти кажал, така ќе биде, и тоа сум ја, разбираш. Е се, Александра Накова може да ја плюка до небо, ама она се направи име, разбираш. И се, а тоа е тоа. Дали била ваква или таква, на кого ме на крајна денот гајле. Она се живее свој собствен живот, изгледа авион, вози бесна кола, тоа е тоа. Кажи се, да, Маица, колку ти е скап? Маицата ми е подарок од мојата драга Агнеса. Ја порача од Дубај, ми стигна пред 3 дена со уште една кошула, а ова ми е од неј за подарок. Иначе да, да на страната на ако е се мора да страната ти покажам од тетко една, ќе ме се облака штука. Па се обличи. Има еден жик, чека да го најдам, да ги покажам. Ајде докажи дека е оригинал. Дека е. Сецка ајде има се вака ова помогнеш да го најдам живо. Се облака. Еве ви стрипти су живо. Колку посто зима? Еве го. Дај да видам. Еве Сецка. Еве го живот. И сега вака земи со телефонот скинирај го ова и ке тоа еве со мојот така не верувате. Ајде да видиме дали му е оригинално. Еве ти овдека. Колку кошта твојот алат? Ајде да види колку кошта, ке се унезвестиш. Кај тоа одеса? Да кај те однесе, кажувај? Де мори, тетко? Долчи габана. Клошари, едни ниско буџетни. Чекај, ова е официалната страна? Да, колку кошта таму пишува цена? Не знам. Па не, никад не си видел, затоа не знаеш, будалите. Не знам јас, не сум носил. 650 евра Српска. Маицава? Да. Па так не се лудача. Поздрави ако ќе ја видиш. Па се заработува жена, ти се ке ми купи. 650 евра. Да. Сеца колку правиш пари месечно? Па 4000 евра. Јас како кажав така ми направија хајка, па пази што збориш. Па зашо, пошто на ги заработувам? Па ја ги заработувам. Па да, господ спонзори. Не се остане така. Каков парфем користи, Зоки, каков Стефан? Јас моментално имам Версаче. Ја Долче Кабана. Јас си земав, тоа сестра ми зема Версаче од Турска. Плавиот? Плавиот. Најфтин, тој е најфтин. Кај бе Агнесот? Не се врати жена од Гвиреја. И знаеш кој не гледа? Слушайте, не се смеја. Роберт би било. Поздрав Роберт, ми напишал Фуксо. Он знае шо е, курва. Не може. Поздрав до Роберт би било, брат мој. Видиме 2000 влачик науиаме на види што правиме моментално. Допрва каде ръката, допрва. Значи, ја, Стефан експоуз, ниско буџетен клоша. Блузончето од, како ти, од кај ти ова? Од Бейкики. Не, ова е... Не знам од кај. Е, Стефан, за твојата сватба, еве да кажам јавно, дека сум се потрошил 3000 евра за одело,
од Dolce & Gabbana од Милано, црно, цело со кристали, на твојата свадба да бидам Бред Пит. Јас јам, значи поскапо дело од мене. Имаа се дотрам, ќе јам нова коса тогаш, ја порачав, така да ќе бидам факан феймас. Ставна коса од звезда. И јас, ќе се знаеграм. Хена Роза ми доаѓа од Нов Зеланд, ајде Хена више мрдни од таму. Може ли да даеме збор, пошто свадбата е на 8 јули, е сабота, петок правиме стрим. Ева како се седна. Ќе се се запиеме. Ќе се дотрам од делото. Ќе се запиеме. А не, тоа ќе биде специјално. Да ме видиш кога се појава. Не знаеш дали е свабата на Стефан или Мет Гала? Па реално. Па реално Мет Гала. Па калоша риедни, ниско буџетни. Има тамо да парадирам ко пеперутка. А кај ова девојчо Вероника? Вероника пиши презиме, Вероника. Па нема, ако нема презиме, не можам да го дадам. Чеки, може да ги замолам се. Јаме 2000 watching now. Значи сега Зоки ќе го потам за ова сабскрибирива за да стигнеме до тие 100.000. Значи ајде ве молам, бидете фер. Ама зашто ги молиш, не треба сами да кликнат? Е па треба ги подсетуваме. Ако се клошари, треба значи, не треба. Да, не бидете клошари ниско буџетни, бидете фер, има 79.170. Да. Еден сабскрајб, еден клик вака динг и да се качи сега до 250. Реално, што фер? Баш, што дреме тако писи? Од 2000 души 70 треба да стават. Значи, ајде, брзо сабскрајб. Ајде дај им ваучер, ајде, кога више. Е, ваучер, кура. Ако Вероника стигнем... Нушкова, ама. А, Нуш... Ау, познато ме презимето. За Нушкова специјално. Еве, 173, ајде, ставајте сабскрајбери! Пукајте да стигнеме до 80.000, дечки, ајде. Вероника, ова е за теба. Така е, качувајте сабскрајбери, ајде, 2000. Качувајте еве, ги се. Еве, 177, треба ги подсетам, 179. До каде сте со семајците со надписот? Еј, да. Да. Значи, јас не сум фер, ќе си кажам реално. Фала ви за сабскрајберите, дечки, здрави, живи, да ми бидете, тоа е за почит. Маиците ќе ги направиме, ветуваме. Еве, после празников, ама Зоки ти иде за Турска. Еј, Зои Блаш, не поздравува. Поздрав до Зои. Кај се омажено Германија? Не знам. Со кошар кометарот бе? Така, Зои, така. Не поздравува и вика дека се казала осмење да продолжиме сами. Поздрав, Зои. Сами? Да. Па боле сме сами. Па боле срц. Значи мајци, кога се вратаме од Грчка, се договараме со Зоки, ќе направиме лимитет 100 мајци. Ако се продадат 100, идеме дале. Дечки, 79204, да сте ми здрави и живи. Мислам, вие сте стварно срцки. Фала ви од срце, ја мислам дека 80.000 ќе се стигнат. Што е вас, Стефан, тајм-аут нешо во она? Поима нема, тоа не се разберам. Нешто зборел кој што не треба и го стали у тајм-аут. Тајм-аут значи дека во наредните 200 секунди не може да пише пак. Глупости, чао за тајм-аутот. Чекаје ве. Да се поздравиме Емине, знае она која е Емина. Вика, Not 06 Даниел, поздрав од Струмица, само јакичко Зоки, те замолам само без стрес и по правилниот пат дале. Ако е овој прадот, мојот пат е грешен, извинете. 217, фала ви дечки да сте ми здрави и живи. Што значи тоа? Срцка види, 79217. 80.000 ќе се стигнат, прва бројка. 100.000 која ќе има, YouTube доделува Silver Play Button. Тоа ти е како сребрена плакета. Таква плакета во Македонија има добиена само тројца. Кој? GP, Ритко и Стефанатор. Ајде да ги имаме устајно. Сите други кои што има добиено се или музичка група или повеќе луѓе. И сега сум многу близко до тие Urban Records да добија, например. Они имаат 130.000. Тие се GPS, RS, тие така бите шо бяло еден ТВ? Тие малите тетички? Да. Леле, поодвор те створене у живот, нямам запознаено. Ги запознав у Шминкерна, пред да влезат во емисија, а они се замислеа дека се, не знам, Бред Пит и Анджелина Джоли, тие двајцата. Не, а мислам дека они беа малце повлечени. Ајде бе, тетки, ти не. Срам ги фати поќе. Ни здраво, ни пријатно. Не, они нема таков однос како ние. Они имаат култура, ко прво. Пратете што се деша, доаѓа GP Стефанатор у Соблекувално, у Шминкерна, како ја да се вика. Ти ги викна во емисија. И јас си правам лабав мове другарски, пошо нели другари. И влага, тетки, не. Ја го гледаат, шо ти е? Хаос. И ги прашав. Дали сте вие двајца тетки? Не, не, не. А они лепотици. Стефан, искрено прв пат е запознав, односно почнав да ве гледам со подкастов, иначе искрено Зоки е звезда старо магаре. Топ сте 20-та, поздрав до вас и до Агнеса од Тасос Грм. Од Тасос до Агнеса. Ти мора да е милионер. Марија Лондон, поздрав дечки, супер сте.
Фала ти, Марија. Марија, поздрави го Лондон. Много јака песна имам ставено на 30 евра нагоре, бе, дечки. Да, значи, е, песната е врв. Сега Зои Блашки додирал на Машија Богат. Е, уште 5 евра. Зоки, дали прдиш за времено надење? Не. Никола Крстановски, добре дојде во фан, фала ти. Зоки, знаеш дека ова мора да го преме често? Ти го преме се, како ти го бава. Кај бе, Агнеса од Гевгелија? Банерите. Да, реко да не купи тост. Знаеш ди се јавам? Јави се до кај за Срцка. Стопа сте некој полицајец. Дајте бе некоја тема, луѓе. Ете тема. Сега скоро Агнеса беше гостинка во на Телма. И ја пренесува сите портали со една убава реченица на Изина, пошто она е селебрити кај нас, вика вака, што поише ме оговарат, толку поише ме се пуни джебот. Така е. И ја тоа го практикувам се ова моја кариера. Шлап селебрити телефонот. Mm. Па види Срцка, шоу бизнесот е тоа. Да. Се додека има муабет за тебе, ќе има пак. Замисли, вака Стерон, и у мојата бранша, шоу бизнес новинари имаше над 50, може и 80 у моје време која почнува. Извини, мора да. Ајде по мој пат, ступате на поздрав. Мишо, 3 евра поздрав до Нина Срцката. Добре, ми Мишо. И се вака. Имаше 80 новинари од шоу бизнес. И сега јас у таа толпа река на новинари морав да се пробијам за да можам дали да не земам само плата од 230 евра у тоа време, него да се работувам плюс. И јас едноставно со мојот имидж, со моето однесување, мојот карактер, моја ова, моја она, успеам ако уп да бидам на врвот на пирамидата. Кого сега знаат тоа шоу бизнес новинарите? У Македонија никога освен мене. И добро, зашо? Ај нешто новинарите разбираат, а работи знаат што е шоу бизнес. Зошто не го прават? Немаат храброст. Затоа што се пички. Немаат храброст. Еве на пример, ја тоа стално го кажам. Абе, луѓе, прочепкајте. Јас немам ништо против Елена Ристецка. Стварно ја почитувам девојката. Сега гледам дека почнала и сама да си прави тезги. Ама се умажи тајно. Абе, никој не е најден да напише, да прочепка, зашто со сите е другарка. Разбереш? И мене може ми било. Сега може не правим муабет, ама ја ќе го напишав тоа. И го напишав на style.mk. Па 100 души ми се јавија да гираат и мафијаши, и мајки, и шајки и све. Се заканувале многу пати, жо? И јас јам закани добивам. Да. И те плашале, ама искрено. Мајок. Ама ти прави да се замислиш? Не се замислам, него се знаеш, се викаш, сега, еве, ќе спомнам, ке напиш некој текст за пејачка, пример за Антонија Гиовска, да ми сега пет души сега да ми се заканувате, и викаш, what the fuck, бе, не битна ми е, разбираш? Не вреди да се не да вреди да се нервирам за глупости, разбираш, да. Имаше добра идеја да продолжиме вака да преми и да вклучуваме гледачи. Па да, може. А како да ги вклучиме? Знаеш што можеме да... Дискорд. Ти го бараташ? Дискорд е сервер каде што можеме, ама нема да знаат нас не гледат по возрастна публика, реално. Знаеш само како ќе можеме тоа да го направиме, да земеме некој телефон со некоја нова картица која што после тоа ќе ја гасиме за да не да, да не замарат. Мислам да не ти звонат после деца и да може лошо се изрази замарат. Леле, луѓе, 79240. Дали може да стигнеме до 300? Зоки? Subscribe. Што мислиш за новинарот Фуркан Салиу? Еве ја да кажам. Кој беше тој Фуркан? Фуркан Салиу на пример кога се деси мојата случка со Латас. Да, не. Фуркан Салиу ти оној. А он е албанец. Албанец. Кога се деси тоа со мене и со Латас, беше првиот кој што ги објави сите мои спонзори, сите логоа со кои што јас сум соработувал и ги наведе да ми откажат соработка, а јас со 90% од тие не ни соработував во тој момент. Например, синьори. И после тој им се извинуваше и го избриша цел пост. И после некоје време, мојата адвокатка на него му се јави и побара извинување и кажа, ја многу го поштувам Стефан. И еве јавно кажам, мислам, новинари сме, работиме работава, треба да имаме некој кодекс до каде се оди, затоа што на секој од нас може да му се случи грешка. Утре тебе ќе ти се случи и сигурно не би посакувал да бидеш во таа ситуација. А што па Фуркан се замара со тебе? Е, па тоа е поентата. Значи, ја не можам да разберам. Ја тоа не. Он си јако што знам политички новинар. Политички новинар. Кај ма, он има две петли со шоу бизнес. Да, и мислам некој. Ај со среќа денот. Аки 20. Е, прашуваш што сум хороскоп? Пак заборев што се овие леле ке му те пат. Не беа чешки овие. Стефан, што си хороскоп? Рак. Шо беа бе 20 овие? Пишете шо беа ЦКФ.
Franci. Zoki, čao, Zoki, Zoki, čao, Zoki, Zoki, čao, Zoki, Ovo mi je neka fora, živi se. Živi se. Franci, Franci, dobro me, dobro, glup. Frankovi. Ovo je Zoki, čao, Zoki, ispadno na jako. Kje go stavim cijel život da stoji. Така да за Фуркан ја такво мислење и општо ја тој период. Општо новинарите ви, ти што мислиш, Зоки? Ја сваќам дека кога се лепат сите на читаност и на, и на, нели, на сензационалност, па тука се да напишат се. Меѓутоа, нели барем колегијално, во такви моменти треба малку да има чувство на, не знам, чекаме може мене да ми се деси? А не, бесецко не се само изфрустриране. Мислиш? Да. Мене па сад извадивме плата вечер во колку дневна. Па нормално. Мене ми го прави истото. Ја сите балкански звезди на прв интервју. Од сите. После превзема од мене се фрустрира. Дали би прифат... Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. А, ова е Данијел шо вика, што мислам за зоопорно. Тоа се вика зоофилија. И е најгадното нешто што можеш да го направиш. Порно. Па даде за секс со животни. Прва го почна чичолина со коњи. Кој? Чичолина, таа е најпознатата порно глумица. Отвори ја да видиш. Беше после во парламент, она имаше порничи со коњи снимаше. Што збориш? Да. И одвратно. Коњот има секс со неј. Ја мислам дека тоа е монтаж затоа што како може да издржи тоа? Тоа нема шанси тоа да влезе. Тоа има да расчепи како тенк. Леле како одвратно. Ова е гарант само... Стефан, шо мислиш за Лила Филиповска да прешуваат? За Лила Филиповска? Ништо добро. Да, шо бе. Па так, ништо добро, толку ќе застанам тука. Дечки, јас се обидам да ги смирам неколку месеци почи, уназад, ете, ама ете не успевам. И почи, не успевам и не успевам. Почи до незината работа и тоа што го имам постинато, меѓуто како човек никогаш нема да ја почитам затоа што не заслужило. И... јас сум можеби дете и најнебитен да зборам за особа како Нејзе и нели таков успех и секоја чест мислам во секој случај. Меѓутоа како човек еве нема да навлагам, повеќе времето ќе си покаже све. Нека и служи на чест тоа што го направи. Мурански. Значи Маја ни донираше уште 30 евра Зоки на PayPal. Не, дайте, и 20 да преска, ама не, само незините ни ги покажува на PayPal, мене не ми е јасно. Еве Маја не ми е јасно. Чекај да видам на PayPalот. Не лаже ми, праќа докази све, не ми е јасно. Како е возможно само незината да не ја покажува? Што мислам за Калтрина? Ја за Калтрина не мислам ништо. Така да, премногу ми е вештачка, премногу ми е направена како... Табе стигнати се. Јапонска кукла. Чеки. Чеки ти покажам. Извинете секунда. Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки, Зоки, значи... Зоки, чао, Зоки. Вака мафташ и Јованка. Радови. Зоки, чао, Зоки. И кралицата. Да кажеме фала на Маја, не ги покажава фала околу 40 евра. Имаше донација. Ама, што мислам за Бокот и Знаеск? Све најдобро. Види, искрено да ти кажам, Зоки, одлучив, во сеја понатаму, мислам, нели, на секој имам право да збори, али во моје присутство јас не сакам никој да збори лошо за тој човек, затоа што тоа што му го прават моментално е пред се нечовечки, и Господ треба да ги казни тие луѓе заради тоа што колку човек и да направил или не направил, никој не заслужува таков третман. Степан Бојан со мене било секогаш окей, ако познам Бојан од дете, уште ти де си бил роден. И сум помогнал во кариера и кога правеше концерти, кога беше се удаеше. И така да сум бравил кај него телевизија заедно со тебе, сум бравил лепо таму една платичка, така да Бојан види, знаеш како, другите не знам. Многу осеќам гнев на оваа тема веќе. Поминаа 3 години од затварањето на еден ТВ, еден куп други ситуации се подесија и ја одбегнував, не сакам да зборам заради тоа што, знаеш, на туѓа мака кога било какво, било што добиваш, дали гледаност, дали сензационалност или што и да е, не е окей. Меѓутоа, во моментов да не му дозвола доди дома да се лекува соодветно, а не му дозвола и само поради таа ситуација, моментално има 10% од желудникот, значи, ниту човек убил, ниту пак силувал, ниту пак не знам што, е нечовечки. Така да,
Поготово ја лично го знам, тој е добар човек, помагаш, да, да. Помагаше на сите. Кој што како направил не знам. Различно. Затоа не сакам да се збори лошо моје присуство. Што направила Лила, нема да кажам никогаш јавно. Ја ќе кажам. Да. Немаш потреба ни ти да кажеш. Не. Не сакам да се навлага во никаква приказна, добро, си знае ај, она. Ти буте ка се смирите, е пријател. Не, јас со Лила се смирам никош. Ти си у неја заљубен, емотивно си заљубен. Многу сум заљубен, најубавата жена во Македонија, Лила. Ама призна дека идеш во живот, си го мастурбирал на неја. Никад. Не ве ти кажам, никад. Че што Стефче ја прашува дали не по куките во Катлано или во Стамо? Дрифме на трач. Катлано, дефинитивно. Шо? Дали не побил Катлано во Скопје? Катлано. Зоки, обожавање значи единствено што вреди во Македонија би пошироко што да кажи има скроз право. Па ја вредам бе малце. Па вредиш, ти си тетка, млада. 79247 српски, ајде до 79300 вечер. 20 е време ме. Не преска беа тие. Де бре си израдував. Стефан, дајте превземете нешто подкаст со Врчак, има ли некаква можност? Мислам за Ани Црна мачка. Вака. Ани ни е нашата најпозната и единствена стриптизета. Ани ја познам 100 години и за мене е легенда од жена и треба еден ден да ја стават споменик на Алекс. Зошто е легенда Црна мачка? Затоа што успеа да го донесе стриптизот во Македонија. Значи, првата наша стриптизета во Америка имаше 1 милион. Ние имаме само една. Она со кого предрасуди си има... А? Дали да викнем у подкаст? Ајде ки сега има. Црна мачка треба да даде у подкаст. Да, треба да дојде. Стефан за мене она е легенда. Стефан може подкаст од Лила? Не. Па зашо бе? Не може. Имам легитимно право на мојот канал да кажам кого сакам да дојде или не. Единствено е Зоки ако запне, може да... секој освен Лила. Се шалам, бедечки, нека дојде слободно. Ама ако дојде ќе правиме реален муавет. Ама како што чув, кажа дека ќе ми го дигне рейтингот, така да не ми го добро, дига. Добро бре, Степане, да више, дига. Аман, више. Удрин бригу на веселје. Кога два бона? Два бона од септември. Дечки, со два бона се слушаме буквално секој ден. Неколку пати снимавме, нека се деси... Еј, де факто ја прашува за Антонела, работеше со девојката со мене во Айден телевизија, Антонела моментално е во Америка, се омажи, така да ете таму. Која е Антонела? Многу баа девојча, она работеше маркетинг во Айден телевизија, авион. Ама се омажи во Америка. Не знам дали Калифорнија, така нешто. Мислење за Стојна Стапов. Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки. Али маичка ми е врв. Сега се гледам на камера. Срцкари, ај, кажи реално, колку пати имаш купено фейк картера во живот? Имам. Зошто бе фейк, не разбирам? Не. Знаеш, ако кога идам во солон, например, ми се свија некоја маичка, ќе видам пишува дискве, пак се го купам. После се ги давам. А имам, кога дојдов во Дубај, се вратив со 4 куфера. Платив 100 евра плюс за куферите. Е, таму, срцка се ми пука. Е, овие ми се од другари мајацко поклон Швајцарија. Долче хвала најновите. Абе, у смоките прцна, бе, ненормален, види го. Ова би се одатско од Швейцарија. И пуски ги јадеш. Ти јадам се ткаја што... Види го, сварно е. Шо си пикал во уста, бе, Зоки? Смоки, соленки! Мислиња за Катарина Ивановска, супер е девојката. Ја неам никако мислење. Мислиња за ситуацијата помеѓу Перо Антич и Борко Ристовски. И тоа не ми е нешто. Јас неам мислиња за тоа. Дајте бе некоја тема бе, да ареме говна, не. Лазаров, поздрав од Богданци, поздрав голем до Богданци. Тојанче вика да го викнеме Рола да бола во подкаст. Види, он е многу интелигентен дечко, он е многу смешен. Мож. И со него може да се спукате во врска со Лила. Мож. Нека дојде Рола да бола. Не, како вика Лила, не му го дигам рейтингот. Нешто, никад у живот не ми е било јасно. Само у Македонија тоа се дешава. Како ти на мене ќе ми го дигаш рейтингот кога јас сум моментално погледан од тебе? Не можам да разберам. Ама не, ај, не за мене. Општо, у шоу бизнисот. Од секад било така. Ја не му одам у емисија кај тој затоа што тој, јас сум попопуларен од него. Па кој е поентата тогаш на емисиите ако водителот е попопуларен секогаш од гостите? Објасните ми го тоа. Имам лак на устата. Не ми е јасно што ми рече. За стари.
имам многу јак тач. Еве, тука ќе почне и после ќе не пренесе цел Балкан. Може да те го кажам? Не ти кажам кој ми кажа. Перо Антич, ево, тајна врска со Цеца. Се следат и лекуваат и полат град збори у Белград. Ама не ме спомнувај, вчера ми кажа. Шо збориш? Да. Чејам дали се следат? Перо Антич и Цеца. Ева ви новинарчиња. Тоа ќе биде. Трач, леле. Тоа ќе биде. Тој може да има голем кур. Чеки да видиме се. Ау, ова беше fucked up. Ај види. Дали се и Цеца и ура него. Брука. Да бе, сварно. Јебете се, амен ја и мука. Гледа што сум ја новинаришта. Ја и она, и она него. Емре, ја дупал гаран. Сварно? Да. Ау. Сега ми пиша од Белград. Еве у моментот. Ау. И ти проверуваш точно, така? Живи се, еве. А Цицеја сери Тамара Тодеска. Добро, да. Е, Тамара, да ви кажам. Много ми е драго што е в Белград си прави српска кариера. Балканска. Тамара? Да. Да, Тамара мислам тоа е започет. Сите новинари у Србија испоштуваја, викнаа во емисија. Тамара ми е гостинка се нанела, па дишу збори. Па добро, шо кажа флошо. Ништо, ништо. Јака влезам. Имам за неја неколку тача, да ја прашам. Може се. Ти нема да ја прашаш. Ти си теткичка. Зашто па не? Еве, ти викаат Зоки, дали имаш архивот емисиите Фациот Айлен ТВ да се објават некаде на нет за стари добри времиња. Кога се затвори Айлен телевизија, последниот ден монтирав со монтажерот кога влегува полицајцеве тие у панцири и цела архива на Фаци ексклузив ги однесува ВМРовци во нивната архива. Тогаш беше ВМР на власт, која ја затвори Айлен. Еве, мам. А што се дешаше со Айлен тоа, мислам од... Мам? Фактички ја заплинија целата зграда? Да. Затворија. И мојата архива од добри 10 години остана вален, баш ми е криво колку бови интервју има в Трачеви, Жута Штампа. Тогаш бев млад, убава косичка, фраерче, згоден, вежбав. Ништо е тоа. Жално е што таква архива да. Пропаднала. Тама не сум бил вален, кога се затвори, ми кажува дека пропаднала зграда, ти си бил, нели? Ружно, гадно. Жално е што таква архива нема, да, од такви емисии ќе учат нови новинари. Па нормално, така е. Мислење за Мија Лапаш, која е Мија Лапаш? Не знам. Што мислите за феминизмот? Кажете како се затвори Ајден. Како се затвори? Упадна е преку ноќ. Политика е да. Батали. И изфрлија сте надвор. После не доаѓаја по дома, не проверуваа кој шо како. Ја... Чекај, кажи ми, ти вечерта те, не те апсе, ама те приведо? Не, вечерта е која, два саата пред да се затвори Ајден, како ја и ти се, со монтажирот се, ја монтирам ја емисијата, требаше да биде во недела. Ја спремаме, нели? Тоа беа секоја емисија, има по 8-9 прилози, кои треја 5-6 минути, и монтираме све. Имав тогаш интервју со Дино Мерлен, се секјам, со Карлеуше и нешто така. Нашиве звезди, имав тогаш или папараци во Видов прв, и тоа го правевме. И кога штееме со Джулиан, и најднеш упаѓаат 6-7 души у канасо канцеларија, со маски, со панцири, со пуна опрема, шмајзери, митролези, бомби. И ја мислам, првам дека ја скрија на камера по втор пут. Викам, Джулиан, викам, ај не се забавиш, кој се овие? И он искача да надвор. Дајте личните карти. Што се деша? Надвор гужва у ходникот, гледам луѓе бегаат, вриштат. Леле, кој искочим надвор, пошто ни немаше одија окопне возила. И ја викам, што се дешава, препретрес, па ова, па она. Не пушти, ама беше многу тажна слика. Знаеш, работиш на телевизија, кај што се дал себе си, си осетил младоста, сме работеле не 8 саата, 18 саата сме работеле. За доброто најден, бевме најгледани, најмокни, и наједнаш, следниот ден остана Зоки Фаци на улица, и сите мои колеги. Шо, како се снаѓа со парите? Стана проститутка. Кај мацава. Ај се. Колку? Па 500 че. Сереш. Не, после у следниот ден ме викна гадата на канал 5. Цела екипа. Следниот ден? Исто следниот ден. Чеке, знаеш од кој аспект сам да прашам колку се искористија другите телевизија за тварањето на еден? Искористија сите не зема. Ти знаеш имаш еден тим мокен политички шоу бизнис. Утринска сигурно јака. Утринска квалитетни новинари. Аха. Новинари шта, звездетини. И сега те најдеш остануваат на улица и сега раздеја се јавува, да, и сега ти немаш кај да одиш. Телевизија колко е мене, 5-6. Да. Мене ми се јави тогаш гадата на Емил од Стоменов од канал 5.
Речи тоа ете цела постава ексклузив со фаци ке мене во телевизија, јас останав до последно лојален на еден, не кеја да прифатам ни на телевизија, ексклузив отидоа со Ненат, Ненат цел, мислам дека е Георгиевски на Телма. На Телма на Утринска. Леле, жално е тоа многу за него, стварно. Ненат, те поздравам, ама таков новинар и водител да заглеш на Утринска, знаеш, ке Утринска се сите ифтени, почетници. Ама он пробуваше, бе, нели, напреј на 24-ка имаше шоу. Не знам тоа. И кога ти тидав... он си продолжи со караоке? Да, после. И сега кога отидав во со ексклузив кој беше најгледано шоу бизнес шоу Македонија во Канал 5, дојдов и јас после една година или две не стикам со фаци. И мене ми доаѓа Мирчевски директорот и ми вика што преш толку што се дига рейтингот, а ексклузив паѓа. Викам се цка тоа е домата енергија, харизма. Разбираш? И сега ја фактички искочи дека сум на мојата ексклузив сам себе си сум си конкуренција. А ја ги правев и двете во еден телевизија, сега вама дав на Ненат, нели да се ја водат све со новинари, некои небитни млади, појма не имаат. И наеднаш сум сам себе конкуренција. И тогаш се заминав. Тогаш реков кај... Да, реков кај ќе оставам на ова све. Чеке, затоа... у Митрески ти рекол проблем е што си гледан? Да, проблем е што сум гледан. Јас се препастив, после емисијата ме ставаш у три ноке, у два са бајле, за да нели никој не гледа, имаш спонзори ово она, и затоа му падна забита. А јас бистерим. Како му падна заби? Па нема заби он. Кој нема заби? И којаш немал заби? Митрески. Не бе го запознат човекот има заби? А, може се, ако става. Може става. Да, и после тоа се заминав од еден и од Канал 5 и се реков, ај, збогом телевизија, ако се фатам нешто, моја си работав и ми се јава една сабајла Бог Катинајска, ја секи ја бев дома, се отвори еден ТВ и ме вика, слушай ти, не те почитувам многу како карактерно, ама си голем професионалец. Ајде ке ми на телевизија, да лесно ке се договориме за плата, само дојди. И јас следно ден дојав кај него на разговор и така почав во еден тебе. И така те запознав тебе. И после некој една млада тетка влезе у телевизијата, да. По име Стефан Лазаров. Стефан. И ја да ви кажам, друга, ова е интересно за вас, запамтете го добро. И ја го видам Стефан во моментот кога нели, го направи тоа видео за Сергеј Човин. Нели, за да, тоа. Да. И кога дојде Стефан во телевизија, мене устата секунда ми стана многу симпатичен дичко. И... од тогаш често се пијавме кафе, и слушаше моите совети. Ама се те почитал секој? Да, затоа што, види, искусни луѓе, само глуп не може да ги почитал. Така? Па реално. И сега, ја, затоа тебе нисам, си голем борец, едно време те мрзе, па после пати те сакам, сега те сакам. Ма јас сум ти кажа многу пати, дека тебе јас сум научил многу и можам да научам многу сега. Ви, Стефан... Ке станем емотивни на камера? Ке се залапаме на камера. Кај бе Агнесо Гевгелија? Зоки, ајде да збориме за твојата снимка. Ај сега ти гледи се го микрофонот. Да не те го пикнам кај што не треба. Така да, убаво е времето на двор. Како блестав. Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки. Е, мислен за Спенджарска. Јас сум бајак. Ирина Спенджарска е девојчето, стварно се труди. Кој? Ирина Спенджарска. Добра, бе, срцка е. Па се трудим. Се трудим. Ја многу карам, ја нервирам и пишувам. Добра, бе, он има добра душа многу. Добра душа има многу некако пеперуча. Така е, срцка е, мислам. Да. Во секој случај, ја ништо лошо не би кажал за Јелена. Стварно доке е. Можеше да напри по-сериозна кариера. Е, добро, па што кај Македонија сериозна кариера. Според мене капацитет имам много. Сега се најде тама за грк. Да, бе, гледам, не, много се радувам кога човек е среќен. Па да, да. И се гледа дека е среќен и посакувам многу среќа и, и љубов да си имаат и... Тоа е тоа. Па бре ме ебе грчки кур. Стефан ти звадија... Ај, не навлагам от тие води. Е, мене шо муабети ми извадиле све. Пидиш ми пишуваат нешто ова. Кој за тебе да, ја не се разбирам. Како да коментираат на лајв стримот, првпат не виделе... Странци се? Да. Ама на мојот чат, на мојот телефон нема чат. Срцка, ние сме светски. Срцка, нормална ли си? Е, да ти кажем една многу интересна информација. Кој ше гледано с тема од гости кои јаме без оки? Да. Слушай, се вака. Се појавува фаци, едно многу интересно моје...
како се вика прилогча, со Катерина Стојановска. Сите знаете сигурно Мерлин Моно, Джеймс Дин и Марлон Брандо. Еве си имаме видено. Чеки, може ли да го пуштиме? Ајде. Можеме ли тоа го пуштиме? Не можеме. Видео од YouTube. Пиши на YouTube. На сцена, Катерина Стојановска, Джеймс Дин, Марлон Брандо. Чекајте. Типката наша манекинка сака да каже дека сака да снима спот, што да снима, не знам. Како беше Марлон Брандо? Брандо, Джеймс Дин и Мерлин Монро. Катерина Стојановска. Катерина Стојановска. Ете, тоа е интервју на канал 5 тогаш бев со фаци. Е, го првото, да. Ај пушти го. Чекајте, ќе се пушти. Ај додека да го... Не, работи човекот. Ај додека да го пуштите, дај ме ваучер. Ај. Пошто има да намести таму на сцена. Ајде ваучер, дечки, ваучер, ваучер, ајде 3 за 100 ваучери. Ајде. Ајде во Дивиен дојдите. Ајде одбери некој. Чекај, сега ќе се распукаат. Чекај, еве ги почна. Ле, ле, лудило. Ајде кажи ми, не кажи ми, а да кажу е лаѓе. Уште не бреме со гости веќе. Па гостите се досадни. Еве, ајде, Марио Васев пиши. Марио. Васев. Уште колку вучери имаме? Има. Колку пари? Ајде, најде Катерина Стојановска. Еве, еве. И, еве, пиши... Чеки. Уште еден има. Чеки, лорд. Не го пушти. Ива Маринковиќ. Ива Маринковиќ. Шо го презиме има? Може одлак? Ајде. Виќе. Чеки, се објасни ни шо ќе гледаме. Сега го видим. Сега го гледаш тука? Не, не, ќе го гледа, заедно го гледаме сите. Добро. Ова Катерина Стојановска, наша манекинка, која сакаше очено да биде славна, ја ја правам интервју и нејзи кариерата и отиде до Холивуд. Сериозен сум. Како до Холивуд? Вака се. Она во интервјуто кажува дека сака да сними филм со Мерлин Монро, Джеймс Дин и Марлон Брандо. Сите се тие холивудски глумци умрени пред 50 години. И сега вака. Ова интервју оди преведено на 8 јазици, значи јапонски, ова, англиски, да, француски, српски, бугарски, хрватски, словенечки, албански. Да, и имаше во цел свет. И сега, моја другарка живее во Лондон. Се вози во метро, има во метроата во Лондон даваат без пари таблоиди, нели да си ги листаат да, без пари. Она вика, ми пишува од таму, вика, не си здрав на наслова страница се на британскиот таблоид Сан. Шо, на Сан? Да. Тој ти е најпрестижен тираж. Да, најпрестижен. Тој милионски тираж има. Вика ти и некоја девојка Катерина Стојановска и насловот бил или е номинарот надуван или типкава е тотално луда. Така бил насловот. Ајде. И сега видете за што се дешава. Ајде, ова беше мој успех да направам некој од звезда од небитен битен. Пусти. Па добив значи улога да глумам во еден холивудски филм со Джеймс Дин, Мерлин Монро и Марлин Брандо. Значи ги видел моите слики, некако дошел во контакт со мене и ме исконтактира и јас нормално дека прифатив за тоа. Се ја запознали ли Мерлин Монро? Не, се уште не. Само но... на Фейсбук ми кажа дека се пишува. Да, да, деновиве, да, ќе ја запознам. Дека сум прекрасна личност, дека многу има желба да ме запознае, нормално јас не иза. Е, ова ги сруши сите рекорди на гледаност на фаци. Значи, девојкава мисля дека сега живее во Швейцарија и стана мега популярна преку ноки. Нези пишувала Мерлин Монро и после да ја извадам од оваа цела, од тој цел хаос, ја викам следниот пат пак во емисија и кажуваме дека Мерлин Монро, Джеймс Дин и Марлон Брандо се порно глумци. Може да се присети ви нуше една работа? На Бјанка Мизел да ја пуштиме. А, да. Охо, чекай! Е, зочко сега ќе тверкаме заедно, ајте, стануваме. Колку пари? 50. Попушти. Каков гъси беше, пичко. Пичко, мајчино, фала ти, Елен Де Дженерис.
ке ти дојдам вечер јас. Абе, од 60 евра нагоре е била за тверкање. Ау, ме заеба, кога уште не иде. Стварно, то титкиц! Титка Зуки Плес, фала ти, че ги селен Дегенерис, вајда беше таа што ми пише, еве, ако не сакаш да те кажам, мојам да ја кажа 16 пати. Шо? Си изборив. Па, девојката која што ми донираше на PayPal, ама не ги појавуваше и сега ни донираше на Суперчат. Како си дека? Елен Дегенерис се вика. Ба таа е водителката. Па она не донираше. Ајде, мрави. Ке беше ова како Мерлин Монро. Чеки, чеки. Може ли, опа, да исто така, пиши Бјанка, чеки да видам како е. Стој, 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 стој. Сацка да ти кажам, ова што го правиме вечера, мора го правиме почесто. Кејф ми е што го правиме. Леле, ви кај да ги ме легне. А, да немаше донации, немаше ми биде кејф. Пиши Бјанка ми зеле ден тебе. Да се присетиме на нешто. Колку сте луди, вие хейт. А, хит. Хит. Ајде, титкиш! Првото. Гледате го, луѓе, ајде да се присетиме на ово. Ке ти дојдам. Од Кейт Мост до Жизел Бундхен, Андријана Лима, Каролина Куркова и Но... Ама пуштим на нивоја. Паришевмен ги праша македонските јавни личности и модели дали го познаваат моделот Бјанка Мизел. Океј е да сте малку збунети и да не ја познавате. Ваков модел всушност не постои, а уште помалку има светска кариера или е најбарана моментално. Сакавме малку да се пошегуваме, но и да провериме колку љубителите на модата и лицата кои секогаш се во првите редови на модните настани во Македонија, навистина ја следат модата. По анкетата, резултатите не оставија со подотворена уста. Како за чудо, сите ја познаваа Бјанка Мизел и беа воодушевени од незината кариера и покрај тоа што таа е само измислен модел. Бидејќи често да гледаме по модни реви и си љубител на модата, кој е твоето мислење за моментално еден од најбараните модели Бјанка Мизел во светот? Па искрено да ти кажам, мислам дека е одлично, мислам дека стига е мој стил, беше можела да кажам. А тоа што викаш дека секогаш би одела на модни реви, па секогаш се трудам да бидам барем во текот со модата, но не можам да кажам дека секогаш не можам да го кажам, кој чекам што се зоки. Дали може би виде некаков потенцијал од девојките тука што би бил фандан на Бјанка? Па искрено да. Say what? Да, ми се свиѓаше првата девојка, можам да кажам и третата, втори, сите беа многу добри. Баш ми било што нема... Еми пратија, еме го, не било британско сал, било метро, еве ја на насловна. Чеки да видам? Сами ми прати дечкото од Лондон. Чеки да видам? Актрес мокт after claiming to star in new film with James Dean, Мерли Монро и Марлон Брандо. Metro.co.u. Која година беше да? Не знам, не пишува година. Може да пишува на словно. А 7 ноември 2013. Е, 2013. Бев тогаш стварно мега звездетина. Пушти, пушти да догледам. И шо ви кажа тоа вие не сликива? Дека попорано што беа предрасуите, дека почуваме да се ослободуваме и малко се ослободуваме за всички да рамкуваме. Ба, нормално, баш тоа е... Би било, наистина, да коментирам, тоа е, наистина... Ова е Оцепанов? Светски... Морите тоа. Он е знаел. Може би ја гледаше на последното шоу на Викторија Сикрет? Не, не гледа. Не гледа, се знаел. Добро, изгас. Може би... Не, а, сакав да ја видиме, пошто и тука многу беше јако. Не постои, човеч. Е, тогаш, види, го сликам на текстов и види, пишува Канал 5 телевизија Македонија. Мемори, правев рейтинг на Канал 5, дори до Лондон стигнавте. Не стреки. Тетки тие не разбираат. А знаеш кој ми е најгадно? Парима срц. Најгадното интервју што сме го направил до сега, само со себе сум се избрукал. Вака, една колешка, да не е милувам, прави анкета кај Александр the Great, нели, ова, споменников, и нели, луѓе од анкети знаеш, ти бегаат од микрофон. И она кој ме видја, леле, те молам, вика ми треба за германска телевизија да даеш кратка изјава, и се јади напред мустука, што ми колешка другарка, викам, што да бе да кажам? И она вика, па за споменици, за Александар и ја. Ау, ружно! Чеги ќе докажеш? Ај со среќа дегом!
Чеки, ја вика Зоки, шо мислиш за Audi S5 како кола? Има еден дечко таква кола, ама не знам дали да му го испушам. Испушам. За Audi S5? Аха, поне за фича пушат, па не па за... Немој фича да спомнеш те мало. Зашо? Па немој. А слабости? Не, да, слабост пија фича. Да, да, добро. Да, на те поздравува некој Григор Стојанов, те поздравува од Кавадарци. Зоки, најси поздрав гласи до тебе, ако може поздрав до Лазаров, поздрав Григор. И шо беше муабет? И сега на колешко ја застанувам да ја направам услуга да не бркам вако и ако да има анонимен поминувач за Гръмадска телевизија збориме. И сега она вика, треба да кажеш на спобеници, да, на македонска да го кажам. Они после преведуваат субтитол. И ја викам, леле катастрофа, груевизам, ова викам бароков, селјачково, она, она вика, не е така, поубаво ја, прекрасно е све. Кој е лицемерие? Па зашо не ми се свиѓа што Скопје? Што мислите за тоа? Па многу ме е кичесто некако Скопје денеска. Немам ништо против. Боле, на кај крај боле вака него што како што изгледаш. Тој градеше човек од барем. Па градеше, ама се е некако фейк граден. Тој градеше, бе. Земи ме си пита сестро, леле, 2500 не гледаат луѓе. Дали може пак да направиме акција на сабскрајбери? Ајде да стигнеме до 79300, значи да не ве молам Зоги ќе ми вика дека сум тетка. Ајде, сабскрајб едно таму копче динг, да направите динг, да се качиме. А кај е да стиснам тоа копче са сабскрајб, како ти рек? Па мислам дека сум ти стиснал. Гледај, знаеш кој едноставно, шклап, имаш стисната е. И тоа е тоа. Ајде, сабскрајб, 2500 луѓе, 100% нема да си да ставам. Поздравја Агнеса од Євгелија, поздрав, да не ставиш сабскрајб. Зоки, шо мислиш за легализација на марихуана? Види, Стефан, никогаш не сум пушил марихуана, еднаш сум пробал, не ме се свига мирисот, стварно, некако тоа ме успорува, два дима мавнав, али сум за да легализираат. Зашто да не? Да. Зашто? Затоа што така ќе биде подостапна за тоа што сака да се пушне, да се крие. Бебе. Шо, ова беше звонче. Subscribe става Никола Печиновски, фала ти. И сакам да се легализира проституцијата во Македонија. Доста се ебаат по коли и доста се ебаат кај матава. Или едно време пише забрането ако те фатат на водно казна ти или уште е? Да, 1000 евра ако... До сега ти беше 15 казни, слика што би ги кинеа. Те фати ли? Знаев началникот. Нема шанси. Да, века, кажи ни ја причата. Кај дали се тој зоки фаци? Не, викам брат му. Чекай, ти имаат фатен дори си имала секс у кола. Каде? На водно, на горе на брдото. Ти тропна на прозор? Да. Нема шанси, лажеш се. Тропна имам близа. Повелете, брата, отворена. Чеки, имаш едно. Шо мислиш за Кристијан Голубович и новиот подкаст што го почнавме во Србија со Тара? Добро бе, супер. Се свија? Тоа значи дека се шириш и ти. Тоа е добро. Јас сум правил интервју со сите балкански звезди. Може? И сум дремел во Србија, Хрватска, Северина. Јас снимав во Хрватска, јас снимав во Сплит. Тоше Пролески таму го снимав. Цеци Мејци и остало. Јуху! Саш Водички? Yes, of course. Фала ви на сабскрајберите што ги ставате 275. Значи, ако вака продолжиме, 276. Срцка, шо сакаш на 80.000, ајде да славим? Да бонде сеш у Грчка. Те носам Грчка летово 100. Шопинг на Цимицки на шопинг. Нека донираат ке ти дадам пари. До сега не ми дадам едно евро. Ајде, ваучер, вика. О, леле, ке се напијав од Назоки чашата. Едно евро не имам дадено од подкастов, не ми ја платено. Не битно. Шо сереш? Тетка една. Многу лаже, Зоки. Вика да направиме со Марта подкаст. Леле, тоа нема се деси никад, ја мислам. Вика. Нема да има ни свадба, тоа шо. Зашто беш шо су прави? Ке избега Марта. Мислење за LGBT. Кажа више, аман више, за да LGBT, курс за дреса. Ке те зарази, Зоки, со сида, не бе, луѓе, дали сте нормални? Сида, фала Богу, не имам, има постојат кондоми. Ги носам от таа шнал, ти покажам? Да. Еј, знам што треба да направиш сега. Дали знаеш да го отвориш суста? Ајде, Зочко. Ама чекајте, донација од 10 евра и Зоки дотвара кондом со уста. Ова ќе видам врв сега, ќе не затворат сите. Реклама за кондоми ќе правиме сега. Дали Зоки планира да отвори? Донирате кондоми. Може! Ке ти доида... Чекай. Колку бараш за да го отвориш уста? 200. Ајде сега 200, кажи 5 евра, 2 евра. А 5 евра. Абе, така да се вековечи моментот.
Ова кај се ради? Ајде, брзо сабскрајпуше 15 да стигнеме до 79.300. А и... колку ти требаат? Уште? Чекај, може вака, имаш уште еден? Да. Дај ми јас да пробам. Значи, 20 евра и отвараме заедно. Дай 20 ми... евра? Да. Ајде, отвари си го. Јас сум за 20? Ти се пари. Јас знаеш дека не користам? Па нормално. Не користам шо ке би. Мисли да е кондомот? Јас не. Да смока, бе, сам смешно. Вече не ставај. Овој подкаст е спозориран Дурекс. Еве ти. Стефан, дај напред да се вклучиме во живо, многу интересно ќе биде. Еве, ветувам. Седна недела ќе имаме гостин. Еве, 2-3 недели да поминат со гости, па ќе направиме повторно ваков подкаст со Зоки и ќе вклучиме гледачи. Може така? Ферски? Може. Чекај се. Ајде, повели да отвориш сега сусти. А не речеш дека ти кој бараш? Зоки чао, Зоки. Зоки чао, Зоки. Зоки чао, Зоки. Зоки чао, Зоки. 5 евра имаш од Данијел, ајде. На. Данијел не си. Ајде, не знам да отворам, стварно ти кажам. Како бе, не знаеш, Стефан, 21 век не знае. Не, да го отвориш, да го ставиш. Кај да го ставам? Дај на шише некоја. Ова е едукација сексуална више. Ајде, да. Дај шишето. Бомир. Ајде, суста. Ајде, малечка, ова е што те на тебе. Па не знам, дај. Дај ме на големото шише. Дај на шише, дам. Суста? Суста, мрш море таму суста. Буда. Не може на тоа да го ставиш. Ама не можеш. Па не можеш, види. Како ти го ставиш? Дај друго шише. Ајде. Дали како се запали бодалетина? Чекайте! Ај на прска го ставам. Не, не, не. Ау, не може му. А ова ма лизга ова, знае старо. Стефане, кај избега на трти се? Чекайте, луѓе! Па готово више го отвори. Ама не е така, па не можам го отвори више. Ау, мрстичко, дай писка. Суста? Не можам суста. И шо напри се? Е, па не можам више го раскомадав. Па имаш уше еден. Ова е за фрлање више. Земи го при што ти кажа. Леле, тетка му е став од кондом. Јадна Марта, што дочека ја. Кај малако, не, карте. Абе, земи го со раца. Бега, е. Се гадиш, па не е користен. Будалите, да. Та, рака твоја кај влагала. Е, да знаеш. Дај и мене се скава многу мрстичко. После не можам да возам. А ово изабеше расипам. Сузики. Нема цена ова што го правиме вечерва. А ние го правиме без пари, одношто ја. Зуги, нека каже искуство таа на секс. Вреди, не вреди. Ајде, бле. Глуп му, абете, тоа... добро. Уште 20 минути, ајде, мене ми се збори, ми се заарни. Ај, вие сте биле будали. Луги, ајде, сабскрајпуше 15 до 300. Ма шо треба да прават, да стискаат ли? Абе, само треба да стискаат, сабскрајп. Знаеш што ме нервира? Повеќе од 50-60% луѓето што го гледаат подкастот немаат ставено subscribe. Е, зашто? А замисли, ние имаме 100.000 прегледи. А зашто? Па дали забораваат, немаат навики. Сега пази, имаме 100.000 прегледи, 50% немаат ставено, тоа се 50.000 луѓе. А мене ми фала 20.000 до 100.000. Па пиши статус. Срцки ставете subscribe. Чекај, сега па ми избега тоа. Така, ајде subscribe. Стефан, досаден си за сабскрајбери како ја и Вероника за ваучер. А, реално. Е, па реално. Реално, срцки. У животот кога треба да добиете нешто, бидете напорни. Треба да даеш да земеш. Зашо го избриша со Карло Бос? Не е избришано, ќе се врати катнат. Може би или не. А зашо само не го вратиш? Па не. Здрави живи. Еве, фала ви, дечки, уше 9 и стигаме до 300, да бидам и јас среќен. Уште 20 минути, ајде да испукаме, сакате уште некоја тема, не знам што, зошто. А гледа се сакате да одговорите. Кидете у затвор, жими се. Зошто бе да идем у затвор? Шо направивме вечерва за да идем у затвор, а? А, ке ти дојдам. Деца пред или после 30 години? Пред. Пред? Што мислам за Калеопи и Васил за Фирчев? Не знам. Ништо не мислам. Зашто? Което е Ритко? Ритко ти е јутубер, беше, сега не снима виш.
се смирили со мандар, да бе, Срцка. Е, они се... Најболи сме. Чекайте на стори да ставам. Чекай да ставам. Значи, јас мислам со Зоки повеќе гости да не викаме, а си тераме сами. Срцка, шо викаш? Вика дали е поарно со кондом или без. Па ти дали си пробал? Срцка, бе, стори става... Да проба... А? За не гледа многу. Ке викаме ли гости? Майок. Пишете да или не од, за неколку недели кој ќе не е да гости кои ќе немаме, односно ќе направиме повторно вака, како вечерва, дали сакате да вклучуваме гледачи телефонски. Ајде, да или не? Чекайте само да ставам. Кога Стефан изгубил невиност? Јас? На 18. Маре, лажеш. Жими Господ. Када? Дома кај мене. Дома кај мене на спалната на татко ми и мајка ми. И? Која поза? И многу беше јако. Која поза? Мисионерска која? Дебра. И знаеш дека ми... Зоки чао, зоки, зоки чао, зоки, зоки чао, зоки, зоки чао, зоки. Моја желба нареден гост е Нигор Джамбазов. Данијел, дај Боже, јас највише би сакал во комуникација сме. Иначе, два пати ми пукна кондомот. На два пати? Од тогаш не имам користено. Примерно, три пати што сме имали, па прв пат, не знае, дечко, и два пати и внутра сврчив. И купував апче, нешто кој језиво ми било. Не знаеш прв пат тие, те фаќа параноја, викаш готово сега, шо ќе направам. Ма тогаш, а не ти била не спермата активна? Абе, нема везе, те фаќа параноја. До детиште. Тетка право. А она врештеше? 79300! 300, драги гледачи, 300! Фала ви на подршката у срцинја. Шо зборам? Утре може ли во 12 план да се подигне ваучерот? Може. Да, може. 299, зошто ми го правите ова? Значи, вакви работи се. Срцка, зашо ги прават ствари? Бржа, шо мобилен имам? Шо е ова? Samsung? Fold? Најновиот срцки. 2000 еврички. Така 2000... Шо, кога е пари е тоа? 2000 евра. Кај имаш ти 2000 евра? Е, бе, ово се окупи 2000 евра. Абе, немаш ти 2000 евра. Мене, но не ми пиши, ми кажа дека си лажал за таа ситуација на морето. Јас мислам дека... И дека измислуваш дори. Не, точно. А па, еве се, измисли ми шо ми го прати една слобната од британскиот Mirror. А? Не знам, еве, но не тоа ми кажа. Па, серија, ајде. Дека си измислил. Не, не е точно. Зошо би измислил? Дајте, рете, до еден сад не е ферна волку гледаност да изгасите. Да, Срцки, во 7 сад у Грција треба да идам. А ја во Истанбул. Шо ќе преш? Следната не ова. Зашто бе ставате там сабскрајбе? Шо сте такви буљаши? Знаеш шо ми прават сега? Да. Качуваат до 302 и сега спуштат на 290. Зашто? 295. И може да го одлекна тоа? 294. Или клошариште? Ај не се брукајте. Зашто сте такви селјандури? Калошари нискобуджетни. Иначе идам Грчка први мај малце да се олабајме. Па на таа пара. 294. Ајде сега брзо нагоре. Срцка, кога ќе чекаме 100.000? Ке се поебеме. Ке се поебеме и ке... И ке викнеме трубачи. Кој ќе ни пее? Кој сакаш ти да ги викнеме? Микаса Бенд. Фелус Мустафов. Видиш што ти пишала? Како пукнал кондомот на Смокич. Сигурно вам го гризнава да пача некоја. Види ги сега. Имала шетска карија. 285, ајве гонете се у без трагаи. Гото, гасиме лайв. 281. Ништо, Зоки, тере си сам подкаст. Ај чао, се гледаме у други изданија. Добро дојавте. У мојот подкаст. Тетка на тиде да моча со Смокана. Види какви педери се гледат. А треба 80.000 да добиш? 30 надоле отиде. Кој ќе стисна надоле, аер да не видим? Тоа ти е македонска работа. Кретва. Да подржувате, да стајте там. Како не ви е срам. Се шаламе, дечки. Како сакате така, ја тоа е си избедирав, не правам обед више. Не е фер ова мене што ми се случува во живот. Гледаш какви се македонски менталитет, Зоки? Баш. Криво име на луѓето, бе, да се порадува. Ајде! Колпари! 5 евра! 10 ше! Ајде со среќа денот!
Stojanov 10 ше, фала ти Стојанов да си ми здрав и жив. И да ти е прав. Е сега вака, кој ќе направи јан сабскрајб да нема среќа во животот една година? Кој ќе направи сабскрајб да има среќа до крај на животот? И да се ебе ко стока. Калетвата е фрлена, продолжете јан сабскрајб да правите. Ако стигнеме до 79.300, на сите да ви оди годинава пуни пари да се напуните. Тие што ќе ставите сабскрајб, никогаш да не дупите. Еве Срцка 280. Па мислиш... 287. Мислиш дупат? 282. Ајде, 3, 283. Ајде, 4, 284. Гледаш ти како иде. Ова треба да правиме како бинго лото. Кој ке ти пее на свадба? Ја полудев жипи се, Бог да чува. Кој ке ти пее на свадба? Балкан бенд. Балкан бенд? Да. Ја имам без тебе едно надување. Какво? Викнав танчерка, ја ке ја платам и трубачи. Шо ќе платиш? Танчерка и трубачи? Да. Танчерка? Моника? Не е Моника. Чеки, чеки, чеки. Ај. Може Срцка. Ја стварно за 297. Гледате како клетвата работи? Фала ви. Ама јас сум фин дечка, јас се заблагодарувам. Не, добро ми ја пуштите. Колку се имаш? 294. Колку треба? 300. Не, треба до 80.000, ама многу е, нема шанси веќе ова тоа да се... Е, јуху! Не, јас имам 2500. И пак се спушта надала. 298. Е, па е чуд. Што мисли за тинеджерската бременост? Ја мислам дека на тие години се уште не се спремни за такво нешто и најчесто доаѓа до развод после тоа или неуспешна врска. Браво. 300 зоки, 300 зоки! Ајде си гуште некоја брза донација! Колку имаш са? 301! Па добро е, значи... Па добро е, бе, Срцка. Тино јата нас на подкаст, да бе, Луѓе, со нив зборевме, па се заборавивме нешто, ама ќе ги викнеме. Викрат ваучер, Луѓе, давме 10 ваучери, треба да со Дивијан нова соработка, 200 ваучери да ни дадат. Е, бога ми е цело казино. Дајте некоја тема да збориме. Прашува ја зашо е тука тоалетнава. Па бришевме рајаца од кон думот. Дај сфорно бе лошо изгледа. Ами ја попјавите се. Ајте кажи ми, не кажувај лаги, вистина ми треба. Марија. Марија. Зоки, ако прдна, ама стварно одма 200 евра донирам. Ајде, Зоки. Зоки, за 200 евра ја би прднал. Ма јок. Прдна. Да. Добиеш 50 евра. Што бидна со Неджат? Еј да ви кажам, баш ми е криво со Неджат, мислам криво. Те слушаме. Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки, Зоки чао, Зоки. Со Неджат се слушаме на дневна база. Кој е Неджат? Неджат е ромчето кој што му помогна. Да. Неджат работи, покрај тоа што работи му најдов уште една работа на која што оди како чира кога може. Што работи? Па не би зборал се, зашто сепак треба некој приватен момент да си го задржи за себе. Во принцип да знаете дека Неджат му е супер, има скрос нов живот, среќен е, има јадење, има храна, има дом. Многу од вас и помогнавте за тоа, така Неджат ми е онака тема од срце, при срце што ми е. И многу ми е кеф што му помогнав и шо испадна ситуацијата така. Така да, тоа е тоа. Ми пратија од OnlyForMen, од ГТЦ, од дело да видиш дали е убаво за... Да го... Не, зашто не можам да го покажам? Срцка 200 евра за реклама после подкастов да има. Не, прајате го дело, многу го, ама чека не го отвара. Војаж во подкаст, дали би прифатил, сигурно? Баба. Срцка нека платат. Кеш, кеш. Еве, викаат, вие 20-та сте топ 2 искрени, воопшто ако не викнете гости, нема да изгубите на гледност, пошто сте факин звездетини. Колку ти фала там? 314. Уште кога треба? Уште 680. 680 се носам у Катлана кај мене у вилата. 2500 гледаат. На викенд. Ама не, многу тие си сабскрајбнати. Кој е? По 2500. Али до 80.000, за да се частиме, фала ту се 600 и нешто. Ја мислам дека е многу реално, барем до следната нела више да се стигнат. Дали се заедно Катерина и Перо Антич? Мислам дека раскинале, така пишуваше по постане. Да, Збогом. Не, многу може да стигнеш денеска 80.000, тешко. Мислам, ако ставате subscribe, подржувате, може да се стигне, зашто да не?
Стиван, кои познати фаци ке ти дојат на свадба? Па имам доста да ти кажам искрено. Пример, ај почни да броиш. Зоки фаци, Хелена Роза, Тамара Кјавикна, Мија Костова, Сотијана, Двабана, Сладкар, Желе, Next Time. Чеки се да не заборам. Имам список Агнеса. Ау, се леди пичка. Не знам, Лила. Лила. Не знам. Тамара Кјавикна ли? Никад. Боже. Чеки вака. Ма, има не да дојде. Сега на таква звездетинска сватба не може да дојде. Нема да има влезница. Кажи? Ке дига репутација. Ти не буцкай таму. Не бе, луѓе се зезам. А Спасе ќе го поканиш? Да. А Спасе е роден за да биде на поелитни сватби доди. Мојата сватба нема да биде толку елитна за негов вкус. Многу... Фирус Мустафов, леле, Фирус Мустафов го заборив се, договоривме да вакво и не му сејф на човекот. Јас сум дебил. Досвидим? Да, јас сум дебил, јас сум крив. Јас сум крив. Чеки, помина донација, Зоки. Risto Neveselov, 20 евра за Зоки да си купи нешто од Валијант. Имам се од Валијант дома. Зашто нема песма? Како се? Невеселов. Дали може Нучиво подкаст? Па и Нучиво јаш ми беа во на Карпул да направиме... Леле, Лина заборив на сватба, бе, да. За добро, не знам, Мандар ќе доедница. Ма мега звездетина и Мандар. Шо правим, бе, за Нучиво јаш сакаме со Тара да... Те сакаме, мислам дека... Прво треба поминат некои нови кои што не биле, па и Нучи Војашке дадат сигурно добра комуникација сме. Со Нучи се лекнуваме, се пишуваме. А кој е тој паса? Нучи не знаеш кој е. Не. Тоше Зафиров ке ми дое на сватба, да. Сузана Спасовско подкаст, леле, да, Зоки. Па може, стварно интересна не, жена. Ама од септември, ја мислам. Да. Ние... Е, омирен супер модел. Мора да го говорам ова на Марија, мене ме Наоми Кембел. Стварно? Стеба не знае кој е. Мене ми е Бојана Нушкова. Со разните фантастични фотоси. Зашто се смеете? Креативни фотоси си упичува. Бојана Нушкова е много убава девојка. Па убава е шо и фаја. Изгодна и све. Ти си срцка серија зашто си љубоморен. Не бе срцка убава. Да, ти не можеш да имаш таква жена у живота, ти сега си љубоморен. Ни тело, ни жена, ни ништо. Ти си права тетка у себе. Она е стварно лепотица. Значи, така фотосесија не прави ни Кейт Мос. Данијел, брат, жити Господ без вакви прашања, нема потреба. Значи, остите сега шо седам за Лила, се зезам. Шо рече за Зоки, чао, Зоки, Зоки, чао, Зоки. Зашо би го читал? Зоки, Зоки, чао, Зоки. Добре, ако би шо го напишал. Дали, е вистина дека Лила била дел од елитна проституција? Глупости, глупости. Мајка ти била. Остите сега, јас сварно... Како и да е. Така е муабет и селјачки. Не, не, тоа е нечовечки. Муабет, така да... Врчак во подкаст. Ајде, дечки, да се гасиме ли уште 3 минути 12 или сакате да терам уште Зоки? Или сакате да терам уште 15 на минути? Да, брзо пушам. Или ако не ги да се гасиме, дајте некоја тема да разработиме. Треба у 7 дидам, бе, луѓе, треба се спакувам да се средувам за Грчка. Па се посребаш да кидеш у... на Малдиви. Срцка ти до... Ај ки се зовком. Ја во Грчка која бефе, која се сунчава. Ти реди уче 20 минути, вика, доеден, не, много е доеден, највише 15 минути, тука сме. Па не ли спиете, бе, луѓе, четврток е? Е, утре сум на работа. Чек, утре работа, празник, да, понеделник не се работи. Понеделник пак сум на работа, недела не сум. Идам за Катланово. Јанко јади бурек во подкаст, кажавме за Јанко јади бурек. И така, дечки. Гучи. Гучи, чучи. Зоки, дали си пробал да ги откажеш нека цигарите? Не. Зашто? Па ми се the best friend. Стварно се живам кога се пушам. Цигари? И пури.
Христина со мојот ваучер ќе идеме у кафана. Ќе пати исто. О, јас се изморив. Ако не сте знаеле, омилена песна на Зоки е Lady Gaga Poker Face. Да. Сарно? Да, бе интересна ми е. Lady Gaga Poker Face. А песна на сва времена ми е Like a Virgin од Мадонна. Like a virgin, touch for the very first time. Like a... Ей, можам да пеам. Знаеш што ми понудија да пеам? Хај да пеам. Па некој дечко ми рече ми направил песна. Каква песна би правил Зоки? Па немам рап. Или као ти на два бона. Здраво, јас сум Зоки. Сакам да пушам смоки. Ме гледаат ко мене, а не кем да бидам како... Ке ги задев гомна. Да, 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 да. И успотот моети, Долче Кабана, Версачи. Еве, ка лошар уеден, јадеше говна за моетот на два бони таско, сега дое време ти да снимаш со моети. Па тоа ти викам, ка лошар уеден, ниско буџетен. Знаеш како вика до живота? Секогаш си доаѓаш на своето. Како игливо се. Зоки, мислење... Пази ки ти падне. Викаат Зоки, мислење за Ивана од Ајден. Ивана. Нели му беше на... А, Хаджиевска, неам никакво мислење. Зашо? Не сте добар од нас? Неам. Зоки, на тепихот тресеш. Не, се сгове да не е персиски. Ивана Хаджиевска беше една класична манипулаторка и тоа и се остана во животот. Ама бе? Манипулатор класичен. Прво, кога почва да работи во Ајден, лажеше дека е болна од канцер. И не сте такви избезумени, лага. И не сте цел живот ја лага. Чао, Иванче. Сериозно. Девечек. Мислам дека се развела. Тој дечкото што или баш и беше, тој мислам дека треба да заврши да психијатрија со диплома, да ја трпиш не за дома. Да толку ти сеќаваш, не ја познаваш. Не ја ми згрешила ништо, ама такво едно лигаво створење од Струга, од кај е таа, не знам, таму некое село. И дојде во Скопје и кога дојде во Скопје се претставуваше дека е менаџер. Или се чуден. Менеджер. Она имала менаџер. Она менаџер има. Будалетина. Така да и че не ја поштовам. Уопште. Не ја знам јас. Се оградувам од ставот на Зоки. И боле. Ништо не. Така е едно лажливо створење. Така лигава. А после беше кај Заев у кабинет, мислам. А не ли уште таа шо пре? Па не бе, нели тогаш ја смени со знамето кога гутна. Сикеш? Она го со Латвија и Летонија? Она беше у протокол. 100% она гутнала. Кој може друг? И после тоа го заташка и не изја... Оде во со кукурус. Мислиња за Чуприна и Даца, кој се тие? Чуприна, ако мисле на манекенкава од Титово. Не знам. Убава девојка. I don't really know. Дунавка Трифуновска е таа легенда, човече. Со не се правевме емисија си Зоки во еден ТВ. Ба види, она си го живее својот живот. Си у некој свет на селебрити мегастар. И нека си остане таму. Сузана Спасовска мораме да викнеме на подкаст. Зачко ја мислам да гасиме. Ајде, доста е два да сати и мене ме фати да више секлет. А не се чекам да од Гевгелија. Уште не са два сати од Евгелија вози како да е од Тунгузија. Она таму сликаше еден едотериал и сега 100% кола си ги пресли. Ама Агнеса Сацка, да ти кажам искрено, многу ми се свија како работи периодов и да, има предиспозиции да стане едно од недобрите македонски инфлуенсерки. Апсолутно. И преубава жена. И јас ја поштам затоа што е искрена, затоа што секогаш е своја, е другарчина е пред се. Да, да. И така тоа ми се свија такви жени. И може после подкастов реално да ни даја по 100 евра за ова што кажавме. Да, ке да, да, она се дава. Има пари, она богата жена е. Да. И така. Еве сега ми пратила една слика, сега ќе ја покажам како изгледа на новата фотосесија, стварно е бомбетина. Хајде покажи. Еве, видете Агнесе, чека да го отворам овој селебрити телефон, види. Ау, топе. Жими све, покажи им на луѓето. Жклапциц. Зупцц. Гледа. А да немам светло. Па како да го намалам, појма немам. Ова сетска скупичка има многу технологии тука. Фала колешки, вика Павлина. Ете, агресичка, авионе. Дечки, фала ви што бевте со нас уште една вечер. Фала, сетски, се гледаме следеќа недела. Фала ви за сабскрајберите, да сте ми здрави, живи. По завршување кој нема нека стави. А јас одам утре Грчка, Зоки ќе оди Турска. Те на недела идеш? Да. Седеме на 7-ми, одиме во Истанбул со Агнеса, правиме многу добра реклама
за едни турски болници, не поканија да им бидеме заштитни лица и здравје Боже, ке ни биде спонзори во подкаст. Дај Боже, дај Боже. Вторник подкаст. Ке се видиме од Истанбул. Вторник подкаст тераме, петок исто така. Од А за перспектива со Тара ќе ви известиме следната недела, најверојатно во недела се продолжуваме. Договараме, се уште не би најавил, во преговори сме. Тешко, јас сум снимал до три пати за емисија. Добра ви ноќ на сите и се гледаме во ново видео. Ќе има и видео неделава, бидејќи ќе снимам сега во Грчка. Чао, дечки. Бај. Чао, чао.